Здраво Македонија, доаѓаат избори, па пред нив, чест ми е да ви ја представам предизборната понуда, особено онаа на власта. А минатата недела на конвенција на која бираа кандидати за претендници, кои се уште не ги знаеме, 6 дена подоцна, председателот на СДСМ Ковачевски го промовираше слоганот на партијата. Затоа јасно и гласно кажуваме, одиме напред кон Европа. Нема откажување од иднината. Почитувани... Не сватија баш присутните дека слоганот на самоуверениот Ковачевски е «Нема откажување», кој обично се користи кога си во незавидна ситуација, а не кога водиш на анкети, како што тврди Ковачевски и само Ковачевски. Мешаните пораки продолжија и во делот кога правеше осврт на владењето на СДСМ во изминатите 7 години. Во изминатите 7 години покажавме и докажавме дека СДСМ ги исполнува обетувањата и дека работата за доброто на државата никогаш не запира кога ние ја предводиме државата. A few moments later. Ние во изминатите 7 години правевме и грешки. Некои беа кадровски, некои беа политички, некои беа дневни. И јас не се срамам да го признам тоа. Бевме одлични, правевме и грешки и не се срамел да го признае тоа. Фората е што се одсрами баш пред избори, откако и тој свати дека не му чини работата, па од неоправдано самоуверен лик сака да каже дека и тој е човек и греши и е свесен за грешките. Ако си свесен за грешките, ке си свесен дека за грешките има и казна на избори, нели? Еурека! Нема на што. Задоволство ми е да помагам со воочување на реалноста. Еј, многу сакам бе кога вака си соработуваме со Таче. Плюс, од оваа година, па секоја наредна, ќе има новогодишен пакет од 100 евра за секој пензионер во државата. Хо, хо, хо! Merry Christmas! Не само што се сети дека правели и грешки, туку се сети дека и во кампања е добро да биде Дедо Мраз, хо, хо, хо! Па им вети новогодишни пакетчиња на пензионерите од 100, хо, хо, евра. Другите месеци од годината пензионерите може да... Еве, нека штедат за руска салата. Пардон, за некоја европска салата. Руската е забранета кога одиме со Таче и Дуи кон Европа. Десето, заедно во Европа. Завршувањето на преговорите со Европската Унија до 2028 година и членство до 2030 година. Десеттата точка од програмата од 10 точки му беше дека ќе завршил преговори со ЕУ до 2028 година, иако не се ни почнати преговорите, а е 2024 година, Таче пријателю. Но тоа не е проблем. Некаде пред 8 мај може да најави дека во 2025 ќе бидеме полноправна членка на ЕУ. Магарето лета? Лета. Во авион ако треба. На 100 добиени датуми досега не е проблем да се подлаже уште еднаш. Изборната програма на СДСМ која офаќа повеќе од 250 страници, е детална, конкретна и содржи голем број мерки во сите области и за сите граѓани. Оваа програма е за сите. За македонците, за албанците, за турците, за ромите, за власите, за бошњаците, буквално за сите граѓани кои живеат во наша Македонија. Дедо Мраз ги заборави Србите, кога ги наведуваше сите народи кои во моментов се во нашата преамбула, во нашиот устав, да не планира на нивно место да ги предложи бугарите. Или ќе каже, па во тоа и сите граѓани кои живеат во Македонија се подразбираат и Србите, па се подразбираат и бугарите во тие и сите други граѓани, ама пак си ни обесен на клепки да ги ставиш во устав како дел од пакетот бугарски уцени. Но, одиме понатаму со програмата на СДСМ. Да знаете што нудат, може би ке ги гласате. А што направи опозицијата? Погледнете ги само. ДПМН и нивниот председател немаат план за Македонија. Немаат никаква визија за Македонија. Еден од главните делови на програмата на СДСМ е да ви кажува дека ВМРО немале план за Македонија. И не само тоа. Сега доаѓа делот каде Таче не само што се сети дека правеле грешки, туку и дека тој бил обичен човек, како сите вас и ги осекал истите маки. Пати заедно со нас, народски кажано. Знам дека во нашата држава се уште има граѓани, чие секојдневие е тешко, кои живеат во сиромаштија. Знам дека има граѓани кои се заглавени во лавиринтите на правниот систем.
Знам дека има многу простор за подобрување на состојбите во здравството и за подобрување на состојбите во образованието. Сето тоа го знам јас. Го знаете и вие, го знаат и граѓаните. Го знаат граѓаните добро. Како што знаат и кој им продава муда за бубрези во конкретниот случај. Но знам и нешто друго. Во изминатите 7 години донесовме и многу храбри и државнички одлуки. Ја ослободивме заробената држава која беше на 138 место според слободата на медиумите. Денес Македонија е демократска држава со слободни медиуми. Држава во која владе е демократија, во која секој може да го каже своето слободно мислење. Така е, слободно може да го кажат медиумите своето мислење, а и граѓаните на анкети може да го кажат слободно своето мислење. Се, додека тоа не го изнервира Таче. Тогаш прво страдаат медиумите. Па ова се случи пред месец и половина, кога на МТВ се презентираа анкети на кои граѓаните, исто како Таче кој вели дека е дел од нив, покажаа дека знаат дека власта правела грешки изминативе 7 години. И тоа не му се допадна на Таче. Номинатата недела можевме ни с конкретни примери да се подсетиме што значи ВМРО на власт и што значи режим. Што значи кога медиумите ќе се стават на страна на една политичка партија. Исто како што македонска телевизија и другите национални телевизии во најголем број веќе не подсетуваат како изгледа 2006 година, така и овие не подсетија. И затоа тука сакам да им порачам, джабе фатиле страна, пак ке квицкаат по некои подруми кога ќе ги стегнат како Андреј Петров кога ги вадеше од еден телевизија со контролирани медиуми, на кои што ќе гледате само тоа што ви сервираат од штабот на ДПМН. Е, тоа ви е кога медиумите ќе се стават во функција на една политичка партија. А они самите се продале. Они уште сега се продаваат. Пошто вика биткоин се купува кој е најефтин. А така, медиумите на кои нема вести померокот на Таче и СДСМ се продале. А, ги купиле од ВМРО и ке квицкаат. Тоа е таа слобода на медиуми со која се фали Димитар Ковачевски. Медиумите се слободни да мислат како што му одговара нему. Истото важи и за народот, бидејќи што знае бе народот што е добро за него. Не е битно што мисли и што сака народот, туку што мисли и што сака премиерот. Димитар Ковачевски, кој патем не беше избран на избори, били дека на него било да носи тешки одлуки и да ги внесе бугарите во уставот. А ако во минатото се слушал гласот на народот, Македонија денеска ќе била без рамковен договор и надвор од НАТО, вели тој. Во 2001 година, ние уште ке немавме Охридски рамковен договор. Ако ги погледнете анкетите, приносењето на договорот од Преспа, ние уште немаше да бидеме членка на НАТО. Ако ги погледнете анкетите, при прифаќањето од страна на собранието, на заклучоците за европскиот предлог и отпочнување на преговорите и скрининг процесот, па ние уште ке немавме отпочнато скрининг процес. Исто и сега. Лидерството е да донесете одлука за иднината на сегашните и на идните генерации, а не да се криете зад народот. А ако ги погледнеме анкетите сега, ќе сватиме дека игнорирањето на народот има цена и дека ако мислиш дека само ти си паметен, а сите други се глупи, поверојатно е дека ти си луд затоа што го мислиш тоа, а оние кои ги подценуваш ке ти ја земат мерката. Јеби га. Ја знам дека тој пат не е лесен. Особено за нас. Јас на своја кожа почувствував дека Европската Унија не секогаш беше фер кон нас. На своја кожа почувствувал дека ЕУ не била секогаш фер. Како почувствувал на своја кожа? Може би се сончал без заштитен фактор на некоја грчка плажа или пак бил на златните песоци во Бугарија. Колку не фер. И знаел тој дека не бил лесен патот и одлуките биле тешки. Нашата големина е и во овие клупи тука, и во ова раководство тука, која исто така носеше тешка одлука за почеток на преговорите со Европската Унија. Сада сама. Зошто бре да е тешка одлука за почеток на преговори со Европската Унија? Не си за ЕУ, Таче? За русите ли си? Хе-хе! Или нешто друго е работата? Госпожо, по петти пат се јавувам да ви кажам дека не може
истовремено да се продаваш, како си ја донел таа тешка одлука и да велиш дека тоа е најдобрата одлука што си ја донел. Не може едноставно, не оди човек. Срамота е, шизофрено е. Како што е слоганот, нема откажување, а да велиш дека водиш на сите анкети. Но слоганот и целата оваа кампања очигледно е само за членовите на СДСМ, кои очигледно не сакаат ни тие да го гласаат. Таче па им треба вакво охрабрување. СДСМ, членовите на СДСМ, се направени од цврст материјал. Од цврст материјал се оние кои се спротиставија на прифаќањето на бугарските уцени. Вие кои ги прифативте сте направени од мочка. Одиме понатаму. И затоа, уште еднаш ви кажувам, нема откажување од иднината. А така, уште еднаш да го каже слоганот, бидејќи првиот пат не му го сватија. Овој пат со едно удирање по говорница, за да покаже колку е цврст, иако во суштина е нежен, емотивен, своите коалициони си ги осеќа за ептемблиски. Дозволете ми да ги кажам носителите во изборните единици. Носител на листата на СДСМ и коалицијата во првата изборна единица ќе бидам јас, а како втора коносителка е мојата колешка, председателка на Либерално-демократската партија, Моја Моника Зајкова. После оваа доза нежност, по сценарио требаше да има ново распалување на страстите, да не си одат дома така разнежнети и емотивни, туку да знаат дека нема откажување. Па така, во силен набој, Ковачевски соопшти уште еден голем проект кој ќе го реализираат во интерес на државата. И како што стојам тука пред вас, и како што ги барам поддршките од вас за кандидатските листи на СДСМ, така утре сите заедно ќе стоиме пред граѓаните да ја бараме поддршката за Европска Македонија. Како што стојам тука пред вас, така утре ќе стоиме пред граѓаните. Па браво, па одличен проект. Ова состоење во како ви текна секоја чест. Особено што ќе стоите и поддршката ќе ја барате од граѓаните кои ги игнориравте и се уште ги игнорирате. Па ве игнорираат и граѓаните вас. И затоа слоганот мора да биде... И на крајот, нема откажување од иднината! Нема откажување од иднината! Победа! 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 Нема откажување од иднината! Добро е да се знае дека не се лупаат само глупости, туку и говорници. А тој спорт го практикуваат и коалиционите партнери, што би рекол Таче. На крајот сакам да пратам една порака и поздрав до оние кои што секој ден ни претат и ни се закануваат за некакви нивни победи преку лажни анкети. Доаѓање на власт и враќање на Македонија во минатите времиња. Е тешко тоа, другари. Борбата продолжува, ама победата е на наша страна. Победата е сигурно на наша страна. Ние ќе победиме. Тоа е тој оптимизам. Насетувам дека и на 8 мај ќе има видео «Згужвани фаци, број 2». Мора малку да бидем насмејани. Или насмејани. Слушаш, малку фаците да не бидам насмејани. Нели? Мислите да сме скоро згужвани. Па знам, ја не. Не очекувам да играм. Убаво е да се подсетиме на сите причини зошто 8 мај е многу важен ден во македонската историја. А атмосферата во обштеството за необходна промена на власта го боли и Стево 02. Ја ги знам анкетите, ја ги знам штелуваните анкети на ВМРО да помене, јас ги знам реалните анкети. Па ајде де, кажи ги анкетите, покажи ги ако ги знаеш. Што ги криеш? И не ви продавам политичка магла кога ви кажувам дека на двата избора ние ќе излеземе како победници. Совети за Пендаровски број 758. Ако Стево Пендаровски вели дека не ви продава политичка магла, Стево Пендаровски ви продава политичка магла. На парламентарните избори оваа коалиција има неколку кратно поголем коалициски потенцијал во однос на она што го има другата страна. Така што
Победата ќе биде на наша страна. Колку чуден начин да се соопшти дека ќе победиш на избори. Има ли поголем коалициски потенцијал? Ова е чудно неколку причини. Прво, и ДУИ и албанската опозиција немаат против коалиција со ВМРО ДПМНЕ. Второ, околу коалицискиот потенцијал, коалицијата на СДСМ е дупло намалена и партии бегаат во коалиција со ВМРО. И трето и најважно, за да го разберете овој оптимизам на Стево, треба да го слушнете Пендаровски. Ајде, Пендаровски кажи зошто Стево мора да глуми оптимизам. А зошто мора да биде оптимист на јавна сцена? Зашто секој политичар во светот тоа го работи. Добре. Тама работа он да излезе на бина, собрани 10-20 000 луѓе и да рече ние ќе изгубиме, ама ете да се видиме за последен пат. Оптимизмот е прва професионална одлика, специфика на секој политичар. Така е. Не може Стево да излезе и да рече еј, не чини работава, губиме многу. Туку криви се медиумите, крив е народот, народот е стока, криви се анкетите, фалсификувани се анкетите и така натака и така навака. Криви се сите, освен ние. Океј, малку сме криви и ние, ама на тоа се сетивме пред избори. Ама поради тоа што се сетивме, треба вие веднаш денес да паднете во несвест и да не оставите да дивееме како изминативе 7 години. Инаку, Русија, си знаете, бомба нуклеарна, ќе не уништат ако не сме ние да ја браниме Македонија. Ама еден од борците веќе не е во првите редови. Неофицијално еден од најнезадоволните е партискиот портпарол и еден од најактивните пратеници Дарко Каевски. Тој бил луд што Ковачевски го ставил на седмото место во првата изборна единица, па побарал воопшто да не биде на листата. Причината не верувал дека неговата партија ќе успее да добие 7 пратеници во оваа изборна единица. Кога ја слушнав оваа вест, занемев, се шокирав. Не сакав да поверувам дека еден од омилените гости во овој стендап ќе ја напушти туку така сцената. На првите објавени листи Каевски беше на седмото место, па се појавија информации дека побарал да не биде на тоа седмо место, па утредента одржа прес, без да каже дали е на седмото место, за на крај да има верзија дека, бидејќи чекал трето дете, не сакал да биде пратеник. Мајсторе, Антонио, пет ги има, што зборуваш ти? Патем, да ти се живи и здрави децата, Господ убавини да дава на секаде новде зборуваме за политика. Изговори, лаги и други видеоленти, што би се рекло. И еве една расипана лента на тема Каевски, кој исто како и сите е многу посветен на тоа да ги убеди гласачите на СДСМ, дека се сепак тие многу јаки. Што би рекол Таче? Нема откажување. Прогнозираат тие анкети дека нема да се собере или дека ги треба 3, 4, 5 дена да се соберат подписите за Стево Пендаровски, господин Стево Пендаровски за неговата кандидатура. Па видовме дека Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во еден ден успеа да организира три големи настани. Еден од настаните да го организира и собирањето на подписите. Доказ дека биле јаки и анкетите биле фалсификате, тоа што успеале да организираат три настани во еден ден, па браво! После избори може да се претворат во агенција за организирање на настани, свадби, крштевки и други веселби и прослави. Прв настан ќе биде сигурно изборот на нов лидер на СДСМ, ако се суди и по оптимизмот и на познатиот искален борец Стефан Богоев. Според неофицијални информации, меѓу незадоволните бил директорот на Царина Стефан Богоев. Тој испрати помалку и чудна порака на социјалните мрежи, дека без разлика каква е состојбата секогаш ке бил СДСМ. Јас сум тука и во добро и во лошо и ке останам. Одиме на двојна победа, да живее СДСМ, да живее Македонија. Ух, уште една оптимистичка порака. Јас сум тука и во добро, и во лошо, и ке останам, бидејќи каде на друго место на свои 20 и нешто години, ке бев и пратеник, и градоначалник, и сега директор на Царина. Битно оделе тие на двојна победа, бидејќи, нели, мора да се оптимисти, што би рекол Стево. А после поразот, мора фаците да не им се толку згужвани, што би рекле коалиционите, односно Горан Мисовски. А сега, уште еднаш да ви го покажам ослободителот на медиумите. Кому му пречи слободата на медиумите, како јаде бабури против МРТВ, бидејќи покажале анкета на која губат како Лихтенштајн против Македонија. По Алфа Телма Мелмана, власта сега очи им буде и државната МРТВ. Лидерот на СДСМ Димитар Ковачевски остро го нападна јавниот сервис само затоа што објави анкета од која се гледа дека неговата партија ја очекува катастрофален пораз на изборите. Помош бара и од амбасадорите. Тоа што го гледаме сега на МТВ е анкета која што е преземена од еден институт кој што е многу близок со опозицијската партија ВМРО ДПМНЕ, тоа сите го знаеме историски.
и МТВ всушност само не подсетува како изгледаше, како изгледаа медиумите до 2016 година. Така да ова прашање може би треба го поставите и до господинот Гир, до американската амбасадорка, до холандскиот амбасадор. Иха, амбасадорите ги повика да ја преконтролираат МТВ премиерот. Затоа што е лоша и објавува многу лоши анкети. УА, МТВ. Седоминатата недела кога се случи ова. Сончиза, ти благодарам. Гостин во Дневникот, лидерот на СДСМ Димитар Ковачевски. Благодарам што ја приватите поканата да бидете гостин во Централниот Дневник. Благодарам на поканата. Ке ја следиме кампањата и се надевам дека ќе имаме повторно прилика да разговараме. Благодарам што бевте гостин во Дневникот на Македонската телевизија. Ви благодарам. Беше задоволство да бидам гостин на Националната телевизија. Беше задоволство, како не? Ова беше во понеделникот. Задоволството веројатно траеше кратко до вторник, кога имаше нова редовна анкета на која граѓаните упорно викаат: «Нас не ни беше задоволство што ве имавме вас за власт». Нејс. Кога веќе отиде на МТВ, Ковачевски како да реши да му се приближи на уредникот Столе Трпчевски. Ама физички да му се приближи. Гледајте каде го почна интервјуто, каде го завршија. По кој критериум ги кроевте пратеничките листи? По реализација, по доверба или по потреба? Реформа на јавна администрација. Тоа се свет двотретински закон. И затоа велам, ако го погледнете сообщението на... Да. Моето последно прашање. Да. Три топ успеси, три топ неуспеси. Да ги видиме и дел од дипломите што се издаваат во државата. По кој критериум ги кроевте пратеничките листи? По реализација, по доверба или по потреба? Уште малку ако потраеше, Тачеке го истуркаше Трпчевски од пултот. Мораа да прекинат, бидејќи им снема биро за интервјуто. Еве некои од хайлайтите на ова интервју. Домакинот не го праша Таче дали и сега во моментов е на ВМРовска телевизија, на режимска телевизија, како што тој зборуваше дека се продавале и МТВ кога биле на ефтини, но го праша нешто околу програмата на СДСМ и онанивно малтретирање со европски обланди без суштина. Нова програма План за Европска иднина на Македонија. Број 1, европски плати и животен стандард. Број 10, веднаш одам на него, заедно во Европа, членство до 2030 година. Помеѓу, достоинствен живот за пензионери, поддршка за млади, силна домашна економија, модерна европска инфраструктура, европско земјоделство, европско образование и така натаму. Се е европско. А дали недостатот сепак треба да тргне од 10 кон 1, затоа што без влез во Европа се друго е само илузија. Се согласувам со вас. Меѓутоа, обично, кај оние кои што не веруваат во нешто, и кај оние кои што никогаш нема да направат нешто, тогаш ќе пробуваат да најдат, илјаду изговори зошто нешто да не го направат, а тоа да го стават на хартија. Знам, знам. И јас како вас се чувствувам. Ама и повторно да ви го пуштам џабе. Еве, видете. Се согласувам со вас. Меѓутоа, обично, кај оние кои што не веруваат во нешто, и кај оние кои што никогаш нема да направат нешто, тогаш ќе пробуваат да најдат, илјаду изговори зошто нешто да не го направат, а тоа да го стават на хартија. Што сакаше писателот да каже, нема никогаш да дознаеме. Но затоа дознавме кои се трите топ успеси на Ковачевски според Ковачевски. Три топ успеси, три топ неуспеси, Димитар Ковачевски како премиер. Прво, јас сум исклучително горд што успеавме после 17 години чекање да обезбедиме почеток на преговорите со Европската унија. Океј, прво, ајде да го прашаме оној со ветото. Дали сме започнале преговори? Интеграциите на Македонија се во состојба на вето, вели бугарскиот председател Румен Радев. Само кога бугарите ќе се вметнат во македонскиот устав, може да се зборува за почеток на преговорите за Македонија. Во момента мога да кажа, че ние сме в состојание на вето. Првата междуправителствена конференција или началото на преговорите да започнат само и единствено след като българите се впишат в конституцията на нашата съседка. Те до момента не са вписани, преговори не са започнати. Така че това е състояние на вето. Ама на оваа изјава од Лани на Румен Радев, значи Лани, значи месеци и месеци по преговарачката рамка, Димитар Ковачевски одговори вака. И додека Радев се заканува дека се наоѓаме во состојба на вето, а преговори нема, Ковачевски му враќа:
немало вето. Во оваа фаза на предизборие немало да коментира изјава на бугарски политичари, бидејќи биле во насока на собирање политички поени. Бугарија не би ја коментирал, бидејќи тие се наоѓаат во избори и таму секој дава изјави само за да собере некој глас плюс. Ти му викаш имате вето, тој ти вика, е, нема вето. Сега може и да додаде, нема откажување, бидејќи нема вето. Како може да се откажеш од нешто кое си го успеал? Ако си почнал преговори, не може да има откажување затоа што имаш преговори. Ама ако не си почнал преговори и сакаш да ги започнеш преговорите, по секоја цена може да кажуваш нема откажување од распродажбата на македонските национални интереси. И од озгора на тога што би рекол предходниот дедомраз од СДСМ, си кажува таче дека пред избори се собирале поени. Е, па веројатно и тој така сега пред избори ке им зборува на граѓаните дека сме започнали преговори и сите ние ќе му поверуваме, ќе се напиеме нафта, бидејќи тој мисли дека сме имбецили. Одиме понатаму. Со што друго е горд Димитар Ковачевски? Набројуваше топ 3 успеси, па да продолжиме. Јас сум исклучително горд што успеавме после 17 години чекање да обезбедиме почеток на преговорите со Европската Унија, со заштитен македонски јазик, со заштитен македонски идентитет. Значи, и јазикот, и идентитетот го заштитиле. Ајде за јазикот. Ова е министерката за надворешни на Бугарија. Од времето кога Тачи и Пендаровски клекнаа на колене и го лапнаа без задршка бугарскиот предлог. Еве како е заштитен јазикот. Со официјалниот език на Република Северна Македонија изцяло се съобразяваме с решението на Народното събрание. България не признава техния официален език. България не признава техния официален език. А освен јазикот, рече и идентитетот дека го заштитиле, па се разбира. За да го објаснам ова, прво, погледнете уште еден дел од оној одговор кон Радев на Димитар Ковачевски, на кого не сакаше да му одбрусува нашиот јак Таче, бидејќи нели беше пред изборије, ги чекаше изборите и новата бугарска влада со која ќе разговара, откако се ни заштити. Кога ќе завршат изборите кај нив, тие ќе бидат во првата недела на април, ќе можеме да воспоставиме комуникација со новата влада која што ќе ја изберат и да продолжиме со институционалната комуникација во делот на проекти кои што ги имаме на билатерално ниво. Така де овој Радев пред избори лупа глупости, иако изборите за волја на вистината беа парламентарни и Радев не беше кандидат на нив, бидејќи е председател на Бугарија, но не се. Се избра нова влада во Бугарија и дојде нов премиер Денков, со кој нели Таче едва и чекаше да разговара и на тема заштитен идентитет. А новиот бугарски премиер Лани на Илинден го поздрави Таче, нашиот заштитник на идентитетот. 2 август е символ. На тази дата, преди 120 години, българите в Македонија и Одринска Тракија доказват, че идејата за демократска република, в която българи, турци, евреи ще бъдат равноправни във всяко отношение, не е увиснала на бесилото заедно с Левски. Не е случайно, че тъкмо българите са движещата сила в най-масовото въстание срещу Османската империя по тези земи. Ете, за сега сите работи со кои Таче се горде, се вицеви во Бугарија, каде исто така се наоѓа и ветото, пред се поради договорот за бугарска историја, подпишан од Заев, и кои упорно се трудат овие од власта да не тераат да го спроведуваме. И финалето од овој сегмент. Ковачевски уште еднаш покажува дека или е неписмен идиот во политиката, или е злобен антимакедонски клошар. И едни сложени и тешки преговори со соседна Бугарија и со дел од членките на Европската Унија од преговори за идентитетски прашања да ги насочиме во преговори за малцински прашања. Ги насочиле преговорите од идентитетот на малцински прашања. И ајде по стоти пат да се подсетиме дека тоа е тактика на Бугарија. Тоа е нешто со кое се фали Бугарија. Јавно пред камери Румен Радев се фали. Дека го смениле фокусот на Европа, но суштината на проблемот остануваат Самоил и Гоце Делчев. Во председателската палата во Софија, представници на неколку бугарски здруженија во Македонија се сретнаа со бугарскиот председател Румен Радев. Недночасовната средба која беше пренесувана во живо, Радев посочи дека фокусот на спорот меѓу двете држави од историјата преминува кон човековите права во Македонија, за што разговарал и со врвот на Европската Унија. Там трудно е да кажеш кој е Самуил и кој е Гоце Делчев. Те не те разбират.
имаше опити до сега да им бъде обяснено къде е същината на спора. Коя година, кой какво е написал, какво е казал. Това нашите партньори в Европейската съюз, които настояват веднага да бъде приета Република Северна Македония по чисто геополитически причини, те това не го разбират. Но когато започнах да говоря и служебното правителство за копенхагенските критерии за членство, за човешките права, за дискриминацията, от това разбират. Имаше опити до сега да им бъде обяснено къде е същината на спора. Кой е Самуил и кой е Гоце Делчев. И сега бе, Ашляк, па што правиме? Ништо, што да правиме? Ние ке го чекаме 8 мај, а ти ке ни кажуваш дека разбираш колку им е тешко на граѓаните со твои 2500 евра, а панажа и плюс шофер кој исто така ди го плаќаме сите ние за овие големи успеси. Но, јас сум дел од Македонија, граѓани на Македонија. Јас знам дека се уште е тешко. Знам дека има пензионери кои што едва и крпат крај со крај. Знам дека има родители кои некогаш ќе легнат и гладни, за да им останат повеќе пари за децата кои што им бараат од сабајле. Трогателно. Знаел тој за гладни родители кои од уста двојат за да имаат за децата. Може би мисли на семејството на кандидатот за председател Бујар Османи, кој едва и крај со крај врзува со плата од над 2000 евра и семејен буџет од околу 4000 евра. Пријателите се смеат кога им кажувам дека ако еден месец не добивам плата, јас треба да се задолжам. И луѓе велат, нема шанси, толку години функционер, кој знае какви се очекувањата за функционери, но го кажувам ова најискрено, дека еден месец да не ми стигне плата, јас морам да се задолжам за да преживам. Мора да се задолжи за да преживее и се жртвува за нас. Зошто го велам ова? Еве зошто. Бујар Османи во дилема, НАТО или повлекување од домашната политика. Го советувала е да се кандидира за генерален секретар на Алијансата. Молим, молим, ха, вие си мислевте дека вие не знаете како е да врзете крај со крај во месецот, а те како му е на Бујар Османи, бре, кој си лиферуваше вест дека го советувале да се кандидира за генерален секретар на НАТО. Функција која во моментов ја извршува Јенс Столтенберг. Сериозна е работава, не се зафркавајте луѓе. Странски пријатели го убедувале актуелниот министер за надворешни и кандидат за председател од ДУИ Бујар Османи да се кандидира за генерален секретар на НАТО Алијансата. Дипломатски извори за ТВ 21 велат дека на неколку средби му сугерирале на Османи по мандатот како министер за надворешни работи да ја разгледа можноста да се кандидира за генерален секретар на НАТО. Османи за ТВ 21 вели дека имало некои препораки од меѓународни организации, но како што вели, сега се фокусира на изборите. Останува да се види дали Османи ќе се повлече од домашната политичка кариера и ќе се пресели во меѓународната, доколку не успее да стане председател. Еј, замислете таа дилема. Со платата која има Бујар Османи, ако му доцнела, мора да се позајмува за да преживе. Нешто над 2000 евра отприлика зема Османи. А платата на Столтенберг во НАТО во 2021, за која најдов податок, е околу 26.000 евра месечно. И Бујар и покрај оваа можност, нели го советувале, сепак решил да се жртвува и не размислува да го води НАТО за 26.000 евра месечно, туку се фокусира на изборите, за да ни го направи нам животот подобар, макар и тој да страда за плата ако му задоцни. А штета, можеше да е првиот генерален секретар на НАТО кој живеел во Дивоградба. Меѓути, како поранешен градоначалник на општината рече дека на многу функционери на ДУИ, како и на многу граѓани, им овозможил легализација на своите домови кои имале статус на Дивоградби. Така е, добро видовте. Поранешниот првоборец на ДУИ, Изет Огнениот Меѓути, соопшти дека на времето му легализирал Дивоградба на Бујар, а Артан Груби со браќата на Диво проширили станови кои исто така Меѓути ги средил. Тој вели: за прв пат кажувам дека кандидатот за председател Бујар Османи својата куќа ја има изградено на Диво, а јас како градоначалник му ја легализирав, нему како и на многу други граѓани. Па наместо да плаќа комунални такси по 110 евра за квадратен метар, тој платил 1 евро, што значи самиот тој изградил куќа на Диво. Ова се зборовите на Изет Меѓути.
прекрасна е македонската политичка сцена. Посебно кога некој се грижи за тебе, кога ти не може крај со крај да врзиш, да платиш и помали комунали. Абе, имаш да бираш. Кој од кој повеќе крвари за тебе? Дали Таче, кој е осетил неправдата на ЕУ на своја кожа и знае како се чувствуваат родители кои легнуваат гладни за да имаат децата за јадење? Дали Бујар Османи да го одбереш, кој не знае како да се справи со месецот без 2-3 евра плата, но не сака да е генсек на НАТО, бидејќи мисли на нас? Или пак Изет Меджити да го одбереш, кој признава дека легализирал Дивоград би само за да ги изложи Османи и Артан Груби како урбанистички герилци? Јас на Бујар сепак би го посоветувал, што би рекол Таче, да нема откажување и сепак да се трка да стане генсек на НАТО, како што Заев сакаше да стане Нобеловец, бидејќи еден предуслов за генсек на НАТО сигурно исполнува. The Western Balkans has always been close to my heart. Because when I was a child, my father worked at the Norwegian embassy to the former Yugoslavia. We lived here for 3 years. It was then that I enjoyed my first sladoled, ate my first punene paprika, and learned my first nursery rhyme, ringe, ringe, raja, dosho, chika, paja, all med etsa, touch, or something like that. Па Бујар знае ова да ја пее многу подобро од Јен Столтенберг. Ринге, ринге, раја, дошо чика паја, тропај Бујаре глупости за да занимаваш раја. Ама доста со глупостите. Време е за сериозен муабет. Со, за прв пат во вечерното шоу, еден министер, односно министерот за труд и социјална политика, Ѓоко Велковски. Чисто да видите дека има и такви министри, кои се различни од оние на кои сме навикнале како и до сега, последниве години. Ке биде одлично. Останете со нас. Започнуваме веднаш. Вечерното шоу саботно издание продолжува со разговорот во студио. Оваа огромна насмевка на моето лице затоа што вечер имаме една навистина ретка прилика. За прв пат во вечерното шоу имам гостин кој што е актуелен министер. Не дека немало обиди или покани да дојдат и некои други министри во минатото, ама ја избегнувале оваа емисија, не знам зошто. Сепак, оние што не сакаат да дојдат, ги гледате во воведниот дел, не по своја волја и така со некој голем оптимизам да се присутни во воведниот дел, но кога не доаѓаат поинаку, ги имаме така. Но, вечерва со нас е министерот за труд и социјална политика Ѓоко Велковски и му благодарам што е тука да поразговараме на сите актуелни теми. Фала ти, Ѓоко, што си дел од вечерното шоу. Ти благодарам за поканата и се прв министер во шоуто, знаеш. Ова ќе остане за запаметен. За се мора прпат, да. За се прпат. Ако ме фатин мајата сега, не знаеш. Нека да иде. Што ќе правиме? Морам да те прашам, одиш ли на тие владини седници редовно? Пиши ли талат плуски и минуски? Плуски и минуски. Бев на неколку седници, меѓутоа, за жал, нема точки некои поврзани со Министерството ресорно кој што го водам во моментов. И по тие причини е и заменикот, нели како дел од Министерството, да, е присутен на некои седници. Така да, кога наоѓаме време, секако сум присутен, меѓутоа, гледам да бидам повеќе онаму каде што реално ние местото како министри, а тоа е по меѓународот да видиме какви се реалните проблеми на луѓево за да можеме да ги решаваме од пракса, а не од нели книги или учебници, да ги решаваме од пракса реалните проблеми на луѓето. Повеќе го сакаш теренот, а не канцеларијско работење и филозофирање, разбирам. Така. Но ме интересираше едноставно една твоја оценка вака како функционира ова техничка влада. Вие под вие мислам на тебе, на министерот за внатрешни Панче Тошковски и тројцата дополнителни заменски министри. Тоа е, нели, рефлексија на оној Пржински договор, за кој што и председателот на ВМРО ДПМНЕ Мицковски викаше, еве, ако не сака, не ни мора да влегуваме во влада, дајте само побрзо, нека заврши оваа голгота во која што се наоѓа Македонија. Меѓутоа, немаше интерес од другата страна. Сакаа како да ве вовлечат, демек, во процесот, може би со идеја дека ќе се обидат на тој начин да ви имајќи одговорност, нели, како министри, без оглед што сте технички или замениците, да ве обвинуваат за
Се нешто. Во МВР е тоа најколоритно дека. Битичи го обвини Панче дека организирал систем 50.000 јавувања да има за да му гурнел системот на Оливер Спасовски. Но не се како се чувствуваш ти, кажи ми, како дел од процесот? Генерално управо бевме, значи бидејќи сум учесник во истите, бидејќи бев дел од Министерството за традиционална политика од таа 2013 година, па бев имав прилика да бидам и во 2016 во таа техничка влада, нели тогашните нели заменици министри кои што беа, па потоа 2020 година исто така и денеска еве нели по трет пат како министар овој пат. Знаеме дека има нефункционалност на системот, значи со тие врзани подписи, со буткање на одлуки на влада кои што се преце легитимни од други институции потврдени како Државната изборна комисија и слично. Управниот суд после Управниот да суд и Панче. Да, има е такви позитивни примери Панче каде што министерот занели за МВР ги доби. Така да они се терат зборам во еден правец како влада нели бидејќи имаат мнозинство и нормално претпоставувам дека е тоа. А ние кој што сме дел од нели како технички министри или заменици, немаме голема можност ниту да говориме, а ниту па да делуваме зборам по однос на носење одлуки и слични работи, така да ете, поништо не беа и мои одлуки за некои работи кои што беа донесени, а заради функционалност, не заради нели даде не е кадровска одлука кадровска некоја, или слични така работи, заради функционалност, меѓутоа Тоа е системот кој што за жал не функционира, мора да кажам, сум го кажал тоа и претходно сум го изјавил, така да и во право беше и нашиот лидер Христа Мицовски кога бараше да буквално нели биде донесен во 5 минути изборниот закон и да се смени техничката влада да не биде дел од процесот за овие избори и да одиме директно на неизбори, меѓутоа тоа ќе нивна беше желбата, еве сме тука како министри заменици министри и пробуваме максимално нели да го спречиме се тоа на што не треба да биде. Кога веќе, нели, сте тука да функционираме максимално, да, колеги. Сакаш да кажеш дека сопките кои што доаѓаат се реда ради, односно дека е политика на поставување сопки, а нема желба за некаква си конструктивност, бидејќи другата страна, нели, владеачкото мнозинство зборува за консензус и поразно разни прашања, нели, најмногу околу уставните измени за кои што се запнати по бугарски диктат да ги носат, дека било потребно градење консензус. Сега имаме и председателски избори, Стево Пендаровски исто ке шета наоколу и шета наоколу и зборува како нели председателот треба да гради консензус, тој се трудел, се обидувал и така натака. Еве на владини седници за технички работи, тоа повторуваме, управниот суд потврдува на пример дека да одлуките да. дека но се губи време. Незаконски биле поништени да на влада и се губи време. Тоа е хир на Таладжафер, мислиш или како системско во наводници? Мислам дека е повеќе системско, да, можеби и до тој што ги води работите, меѓутоа мислам дека е системски проблем каде што матрицата на низ годините не се променила. Тоа е дека ако е донесено од некој што е од опозицијата, односно од другата страна, во случајот ВМРО-ДПМНЕ, ако е министров, да не му помене затоа што е таму. Нема тоа капацитет за консензус, сакаш не, да кажеш. Мислам дека се уште не сме го изградиле тоа како држава и тоа е жално. Мислам, жално после толку години 21 век, збориме, не збориме за нешто друго. Добро е што спомна за твојата институционална меморија од Министерството за труд и социјална политика, ама претходно ајде во кратки црти за оние кои што првпат би имале прилика тоа да го слушнат од тебе. Два збора за тебе, кажеме, ти си скопско дете, чаирско ако не се лажам. Так. Така. Да. Живе си растел во една специфична мултиетничка средина, така и претпоставувам тебе никој не те обвинил за албанофобија во животот или не знам. Значи вака ние сме навистина и по од користам политичка реторика сега, да, нели? Од прадедо навака сме, значи дел од ете Чаир, нели, кој Скопје. Тоа е едно најстарите јадра во Скопје, така, како. Така и така сме тука сме растени, мислам буквално скопско дете, што се вика чаирско. И со улиците, навистина имаме пријатели од сите страни, во буквална смисла, јас ви бев советник, имав прилика и во советот на Чаир да функционирам неколку мандати, така да навистина кога ќе седнеш со некого, нели да се договориш, да се разбереш, мислам дека нели постигнуваш одредена цел, така што е за потребата за граѓаните, ќе седнеме и ќе се договориме, така сме го правеле тоа во Чаир, знаеме како да го изградиме како систем и сме успевале навистина, имаме многу позитивни примери ја како човек, нели. И пред секој чирчани сме седнували од сите етникуми да се договориме за одредена цел, ама на крајот нели граѓаните да имаат позот сето тоа, така да знаеме. Велики, да, знаем. Биде, во предизбори е, за жал, воспоставена традиција е да се обидуваат разни страни да вжештат малце политичка реторика со некои теми од некој пожесток национализам и во
Так, веројатно и тоа е дел од стратегијата за избори. Да, стратегија, да, се, да. Да се дигнат тие теми, да зборуваме за, не знам, минатите избори беше ПСЕО Албанец премиер, нели, да зборуваме за тоа, дали да бил, дали да не бил, и така натака, наметната тема. Сега има некоја нова тема со... Беше, малце се стиша, избор на председател во Собрание, дека морало бидејќи... Ако не се... Да, ако не се бирал во Собрание, тој не ја рефлектирал мултиетничноста на земјата. Тоа се малце чуни, да не речем празни реторики и изговори. Меѓутоа, дали мислиш дека ваквите теми може да ги занемарат другите важни теми сега во, предизборијето? Тоа беше пракса, зборам на политичките партии години на нас. Мислам дека треба да го прекинеме токму овој принцип на едно вакви поставување, на вакви прашања кои што наметнуваат и ги засенуваат сите други важни сегменти, зборам на обществото. Така да, еве како, мислам дека како политичка партија, зборам откако што доаѓам јас од ВМРО ДПМН, ќе тераме на буквално позитивна кампања, каде што ќе покажеме разлика тоа што било 20-та, 16-та и години наназад на председнели на парламентарните избори, да покажеме на разлики и навистина демократија која што ќе води кон позитива. Кон оно што позитивно треба да слушат граѓаните и врз основа на тоа да донесат своја одлука, а не врз основа на национални, зборам, такви интереси, некои што се... Располување на, да, на жаришта, па дали да треба да биде. Значи, народот нека одлучи. Така, на крајот од денот, ако понуди некој добра, зборам, програма, и тоа е издржано за најголемиот дел, нели, односно мнозинството на граѓани, тоа што мора да го прифатиме. Ако тоа е така, ќе го прифатиме и нема проблем за ниту еден, зборам, пред се политичар, потоа и за граѓани. Тоа е принципот на демократијата, тоа е принципот. Така да мора тоа да го градиме и како политичка партија, мислам дека сме меѓу првите кои што тоа го промовира во буквална смисла и мислам дека веќе еве покажуваме во самите министерства од министерот за МВР Панче, јас како министер во труд и социјална политика и нашите заменици, дека навистина кон позитива ги водиме работите, пред се позитивна кампања со граѓаните на терен и сето она што е навистина да го слушнеме и за да го имплементираме многу полесно. Добре, во системот. Тоа е во домен на работите кои што зависат од вас. Нали, вие одлучувате во тоа како ќе се промовирате, како ќе промовирате вашата работа, односно како, на кој начин ќе ги браните интересите на граѓаните, поради кои што, нели, сте на функциите на кои што сте. Но она што не зависи од вас се нешта како, еве, на пример, пак зборуваме за сопките поставувани на тие владини седници, конкретно на министерот за внатрешни, му беше забрането, односно не му беше прифатена одлуката да го промени началникот на СВР Тетово, при што не се менува само началникот, туку е дополнителниот Бојма Целиев, кој што е беше шеф на кабинет на Спасовски од СДС, ке си поставеше свој дополнителен началник. Такви се правилата, да. Таков е таков закон. Моделот. Таков е моделот, така. И тоа не му беше прифатено и Тошковски спомна дека стравува од сериозни нарушување на изборниот процес во конкретно, сега зборуваме СВР Тетово, тоа е во шестата изборна единица. Бидејќи да, принципот на демократијата е таков, секој би требало во идеални услови слободно дојди да си гласа за кого сака. Може би некој ќе гласа ради програмата, може би некој ќе рече од прадедо јас навијам за едни или за други, или овие ми се посимпатични, или па, не знам, ќе поништам ливчете, нели? Но, кога имаме употреба на недемократски методи, тогаш што е сериозен обштествен проблем. На крај ќе дојдем и до ресорот кој што ти го водиш, бидејќи неслучајно има министер за труд и социјална политика како дел од таа пржинска влада, бидејќи тогаш некогаш СДС во опозиција обвинуваше дека има злоупотреби на системот со помош на Министерството за труд и социјала, односно и предизборен подкуп и така натака. Па, повикувајќи ја твојата колективна меморија, 13-та, 16-та, 20-та и така натака, зашто беа тие реакции тогаш, да подсетиме? Што се случуваше изминативе 6-7 години по она што ти го помниш во твоето министерство? Е, ке почнам од... 100 прашања ти поставив, ама да, се снајди се министерци. Така е, така е, така е. Мора, ке одговориме на се. Значи, за се има одговор, бидејќи, навистина е важна, зборам токму оваа тема, е, мислам дека... Најважна период, мислам дека не е важна, бидејќи техничката воле е токму за тоа. Е, сега ќе почнам од тоа што го бараше нели СДС, оние нели пржински договори. 2015-та. 15-та нели како започна и нели 1, 2, 3 обида и потоа се одлучи МВР, труд, министри, ваму заменици министри нели во другите министерства. Е, сега вака, 2016 година,
кој сака нека провери, дојдоа нели министри, беше ако Фрсина Ременски беше, да. Така токму така беше Фрсина Ременски. Дали во периодот на тогашните 100 дена Фрсина Ременски изведе нешто, зборам како податок дека системот не функционирал или бил злопотребен од страна на претходните министри кои што биле во тоа министерство. Се жалеше дека Диме Спасов ги скрил Далинската од Климите, ама дека имало злоупотреби на системот, не памтам. Ето, имаме да меморија така сите, јас институционално, еве другите знаат што слушнали и што видели од тој период. Доаѓаме до 2020. Еве, да. Помина 4 години. Тоа беше Мила Царовска или не? Не, у тој момент беше не, беше министер тогаш технички што одредувате на ВМРО-ДПМН Рашела Мизрахи. А мисле пред Рашела, но не се да. Да, пред Рашела беше да, Царовска го водеше министерството. Доаѓаме 2020 година, каде што за 20-тина дена таму како беше милиона, ја разрешија со таблата, мислам, банална причина у тоа, мислам, ден-дена се банална причина. Ребанална, особено што... Кај што никој не знае што стои, ниту видел, па министер му е обрска да гледа на таблата позади, застана да држи пресконференција за сосема некој друго прашање. И беше разрешена. Посебно што денес пред избори Ковачевски си употребува Македонија без срамната додавка. Нивна, или бидејќи сака да е сега во така, фокусот кај некој друга да, категорија ги, на ги излаже сигурно граѓани, да. Така. Но да ја разрешија. Ја разрешија незе и за 20 дена нормално дека никој не може ниту да ознае некои одредени работи, ниту ништо. Предпоставам дека веќе бидејќи првите индиции беа дека имаме одредени сознанија за одредени работи во министерството и веднаш и таа пресконференција беше одржана токму за такво нешто и последен ден два беше нели разрешена. И доаѓаме сега до моментот еве 2024 така техничка влада каде што еве, јас како министер за 50-тина дена системски веќе видовме дека има одредени индиции за нешто дека не било исправно. И тоа го обзнанив јас пред 10-тина дена. Тоа е во делот на гарантираната минимална помош и социјалната пензија кој што одредени приматели имаат нели по вкрстување на базите со МВР и нашите, така е системот воспоставен, да се видат дека има месеци, да не кажам и години наназад, моторни возила за кои што по закон не сме да ги имат и да располагаат со истите, бидејќи примат, нели, и така наложува законот, да не може да ги примат овие права. Така да еве, веднаш, за 40 дена, јас, ево е прв случај, од 2016 година до 2024 година, да некој нешто обзнана. Сега да ја кажете дека вие, вие откривте баг би рекле компјутерски да компјутерски намерно предизвикана предпоставувам намерно предизвикана грешка во системот не една туку над 2000 така како беше објавите за илјадници случаи илјадници да, случаи во кои што луѓе добиваат социјални трансфери дали е тоа социјална пензија или социјална гарантирана минимална помош е сега да поново или гарантирана минимална помош а законски не ги исполнуваат условите да ја добиваат таа помош. Так. Односно, според законот, таков е законот, таков е напишан, ако имаат моторно возило, на нивно име, предпоставувам? Да, на некој член од семејството кој што е со нив во домакинството. Ако имаат автомобил, например, тоа се предпоставува дека веќе не е работата толку критична, чим имаат автомобил, и тие пари би се пренаменили на некој кој што... Нели? Кој што реално нема. Кој што реално нема. И ви откривте илјадници случаи во кои што луѓе што не ги исполнуваат овие услови сепак добиваат месеци и години наназад. Колку наназад оди ова отприлика имате ли еве за некои од случаите до сега проверам. До сега во кажав и тогаш инспекциските служби си се на терен зборам пратени за да ги детектираат буквално сега да ги заложат сите центри за такво нешто иако и ние веќе интервениравме бидејќи се работи во вака компјутерски го пише како нели бак во самиот систем. Е сега тука има повеќе зборам повеќе околности кои што го предизвикале ова. Едно е неразмената на податоци претпоставувам дека валидни со самото Министерство за внатрешни работи, кој што е по службена должност го прави Центар за социјални работи, па потоа се тука самите служби во Министерството, зборам секторот, менеджментот на Министерството, а сега кои директорите се разбира на самите центри за социјална работа кои што нели се контролори на процесот така дали некој му следи или не му следи нели има тој процес контролори има комплетно така. Комплетно има не може да кажеме ние системот не чини не се укрстувале податоци и тоа меѓутоа и друго значи има повеќе нели ама за целата ситуација да биде така има повеќе чинители кои што за жал затаил комплетно е сега
него ќе каже, аве, затаил нели од причина што не биле размените системски. Затоа имаме контроли. Затоа треба да има контрола на самиот процес од менеджментот, па ќе кажам од министрите така, надоле како што јас сум сознал дека нешто не функционира и не е исправно, имало и пред мене така менеджмент и министри кои што треба тоа да го направи за да за да не се случи тоа. За да функционира или да се открие злоупотреба. Збориме за илјадници евра. Значи месечно збориме за над 150 илјади евра зборам исплати неосновани. Тоа се средства и некој ќе каже дека да, по закон треба да ги вратат токму овие лица кои што ги примале неосновано. Да, треба да ги вратат, меѓутоа може ли да се надеваш дека колку е тешко овие лица да. Кои што реално дел од нив можеби немаат и заради банална причина возило кое што ете го набавиле можеби е така и тоа возило со нели даде старо и безвредно и така. Меѓутоа се илјадници евра кои што треба да бидат вратени зборам во систем. Дали ќе бидат вратени? Така оставаме прашувајќи бидејќи веќе не сме тука ниту моќни да го направиме веќе тоа. Вистина, може ние зборуваме како бе законот, така, бидејќи мора ги почитуваме законите. Ни се допаѓале, не ни се допаѓале. Ако законот не е добар и треба можеби да се појасни нешто, смисол смеат да имаат моторно возило, но тоа да не надминува вредност од, не знам, 1000 евра, лупам се, бидејќи нели необходност е. Но тоа се други прашања. Овде зборуваме за конкретно дефинирано конкретно, да, и за можна, нели сомнеш, за злоупотреба на системот, да повториме, доаѓаат избори. Разумно да се предпостави дека има лица, да не кажам има и докази за тоа нешто, и до мене како човек кој што работи во ТВ Алфа и до новинарите кој што дека јас не се сметам себе си за новинар, но доаѓаат информации на луѓе кои што го злоупотребуваат системот. И тие се секогаш поврзани со има некој Вујко Владика во наводници кажано. Така. И добивале дури и станови како лица во социјален ризик, а не биле лица во социјален ризик. Како е можно системот да не ги проверува, да не... ти кажа, ако не морам да одам на влада, не одам на влада, за да идам на терен и да работам со граѓаните. Непроверката е резултат на луѓе кои што повеќе сакаат да седат во канцеларија или што се случува позади? Верувате дека тоа така. Министерството за труд и социјална политика, зборам, не е министерство кој што ќе седнеш во фотеља и можеш да се бидеш комутен и да носиш одлуки и закони нели и подзаконски акти. Треба реално да искочиш на терен, да видиш со што се соочуваат, зборам, и самите центри, вработените, луѓето на вистина, мака се најголемиот дел професионалци, не можам да кажам дека работат по 20-30 години, буквално на прва линија се со луѓе кои што им е реално потребата од социјална помош и од другите права кои што ги даваме како систем во социјалната заштита. И на вистина голем респект за нив и тоа што го прават години наназад за таа зборам плата која што ја взимаат денеска и слично. Така да не можам да кажам дека зборам сите се такви. Меѓутоа, да, има луѓе кои што ќе седнат во министерството, ќе седнат во фотелите и само гледаат нели да им течат работите по некоја природа, нели на носење закон или буквално одлуки кои што носат од фотеља, а не реално терен зборам каде што се реалните проблеми, каде што реално луѓето се соочуваат со токму ваквите непроверки или системски грешки кои што се соочуваат заради не разговарање зборам со самите и чинители на процесот зборам и оние кои што ги тоа во најдобар случај, во најдобар случај се луѓе ставени таму за да носат гласови. Нели? Така се зборуваме така, реално збориме. Во најдобар случај се работи за неспособност, во најдобар случај се работи за за изборен криминал. Е, така и сега, да, да го заокружиме, претпоставувам дека прашањето зборам конечно, мора да кажам дека ова што го направивме зборам како појава што се со моторните возила конкретно или со оваа ситуација, јас тврдам дека направивме запирање на еден предизборен подкуп. Имате сериозни индиции дека се дека имало системски вирус кој што овозможува на одредени лица социјални трансфери кои што не ги според закон не им следува така? Со цел да се како предизборен подкуп. Така е. Така. Секој може да го види и пред 29 јуни, јануари, извинете. И сега како ќе оди процесот понатака? Сеа вие Леговна поставка, сега први ќе ги спречиме да нема исплати. Значи тоа е првиот чекор, веќе да од исплатата што ќе се случи зборам сега во април, мартовските нели исплати за социјални трансфери, да веќе од 5 април кога ќе се случи денот на исплатите, ваквата појава да не биде токму за ова. Значи први ги спречуваме воопшто да нема кон тие лица и секако ќе се добијат решенија каде што ќе треба да направат повраток нели на
средствата согласно законот како што се наложува, така да тоа е првиот чекор. Добро. Се понатака, што ќе извадиме од зборам оние записници од инспекциските служби, да видиме нели каде е случена појавата на ваквата појава, односно што се случило, тогаш ќе носиме зборам сите идни одлуки, ама доставиме нели ја ниту сум нели судија, ниту сум во државата обвинител. Нека се покажат службите еве и работат на терен да ги видиме индициите, потоа ќе кажеме така во кој правец ќе се движи токму таква стапка. Веројатно постои други начини да се проверат тие лица, не е само дали има возило или не, сигурно има и други параметри. Има и теренски и вонредни контроли, значи има многу начини како да знаеме точно со што тоа семејство и располага. 150.000 евра месечно, нели зборуваме за овој конкретен, грубо кажано, а твојот претходник министерката Тренчевска рече дека лажете, но се нормално би било ако се зборуваме за политички фолклор, но темата е многу сериозна. Овде може навистина зборуваме за опасност од предизборен неопасност, системски подкуп кој што треба да се ефектуира на избори. Така, кои беа нејзините аргументи? Ако го прочитате тоа што го пиша на социјалните мрежи и потоа го споделиа одредени нели медиуми, го дадоа така дека грубото нели она лаже и кажува невистините и слично што го потенцираше дека не сум го знаел законот за социјална заштита кој што своевремено сум учествувал и во негово креирање и измени и слично. Мора да кажам дека еве после таквото излагање кое што беше претпоставено дека е избрзано, но тоа е незино, нели? На крајот она си одговара за тоа што го пишала. На пети кога ќе бидат прекинати голем илјадници, зборам, приматели на ГМП и социјална пензија, тогаш ќе говориме дали фактите кои што ќе се случат на пети како исплати. Јас не сум го познавал законот или некој друг не го познава и свесно дозволил да тоа така траело, зборам, со месеци и со години во министерството. Пошто после тоа нели имаше и како се оркестрирана акција да и директорите на центрите за социјални работи исто ве обвинуваат дека не сте во право, ама вие одите и по терен, предпоставувам ги гледате тие луѓе, што тие да, луѓе? Така, најдиректно мора да потенцирам ова. Значи дојде и по незината реакција, дојде оркестрирано бидејќи најголемиот дел од сите, да не кажам 30 центри во за социјална работа се поставени токму од нели таа министерка што беше пред мене и од влада нели што функционираше, така да најголемиот дел се кадри кои што потекнуваат од нивните политички SDSD-и комбинирано и слично. Е се добија одредена претпоставувам дека директива и сите вака оркестрирано исто со ист текст, нели ме нападна дека сум ги навредил вработените, не знам, сум балудирал на нив. Во мојот говор, кога што го истакнав зборам она излагање што го имав тој понеделник. Точно народов, одговорни лица се мисли од министер, па се надал. Така да одговорно лице и министерот, одговорно лице и секторот за социјална заштита, директор во Центар за социјална работа, така и сите останати чинители. Така да одговорни лица може да бидат многу. Кој го сгрешил така системот, каде има пропустот, тој е одговорно лице. Не значи дека вработените, нели се? Согласен. И идам на терен сум сегде, во секој град каде што има Центар за социјални работи, буквално со вработените поминувам време каде што поред ова како појава и се она што навистина системски на нив им не остасува нели како центри подршка, да биде подршка од министер или од министерството за социјална политика, разговарам отворено со луѓето, со сите едни од центрите за социјална работа, сите знаат дека тоа излагање не е дека конкретно и дека е за нивна заштита, затоа што на крајот од денот тие го изготвуваат зборам. Да, тоа што ќе подпише може да одговара. Они контролираат и на крајот одобруваме од министерството и може да одговара. И знаат дека е само за нивна заштита, дека не барам, еве виновник не барам, меѓутоа не смееме да исплатиме ниту денар повеќе во ситуацијава за да бидеме заштитени сите еден во процесот, а на крајот од денот да не се направи злоупотреба на парите и на луѓето кои што им се дава ова. Добро, не е твој виновник, не, виновник ќе бараат обвинителството и така други, натака. Јас не барам. Затоа реков, јас не барам виновници. Но, министерството, односно министерот, нели, како одговорно лице на министерството, е должно да спроведува колку? Сигурно еднаш годишно контрола... По закон?
По закон, така. Че законот вика дека еднаш годишно се прави редовна значи проверка, а повремено и повеќе пати ако доколку има некакви индиции или нели сознание дека има промена во некој имотна состојба, нели фактички. Сега состојба. Имаме ние стотици и илјадници случаи кои што не се од вчера, не се од 28 јануари кога станавте вие министри и заменици министри, не се ни година дена, него, нели подолг трае подолг период. Трае подолг период. Трае и тоа не го виделе нити Шахпаска Јагода која што беше пред нити Тренчевска не го видела. Никој од нив не го видел. Ни Мила Царовска претходно не го видела. Ќе стане реалност. Во најдобар случај не го видела. Да. А ви, ти викаш имаме црна на бело. Ова е законот, ова е фактичка состојба. Да и еве сега ќе видиме на пети ќе видите дека колку се намалени. Зборам колку за колку илјадници граѓани, мислам семејства кои што не им следи, ќе биде намалено токму оваа бројка. Значи со факти, со ништо друго. Предизбори е и сега, нели, на крај ќе суди јавноста дали тоа што го правеле е предизборен подкуп или е некаква си неспособност и пасивност на институциите. Но ајде едно друго прашање вака, што вас теренот ви покажал и не само теренот, него и искуството во овие колку 60-тина дена. 60 дена веќе сте тука сме негде, да. 30 март, да. Март тука, да, 60 дена. Тренчевска се однесува како што се однесува. Овие пишале сообщение како што им било наредено. Но генерално вака кога ќе се спуштите по терен, ја гледате ли по вертикала спуштена таа наредба за сопки правење? Сега не овдека алибија јас да отварам. Вие си работите, излегуваат нели резултатите од вашата работа колку што е можно во овие 100 дена што ги имате, но има ли стратегија генерална вака да или соработуваат единиците по терен со вас? Зависност на свеста на тоа што води единицата, зборам, кога збориме за центарот за социјална работа, конкретно дневни центри, сите оние чинители, детски градинки, нели директори, нели бидејќи е голем обсегот нели на делување. Се гледат одредени, да, дека ја се иницирани одредени да има сопки, да не се соработува најдиректно, да не се кажуваат реалните проблеми што се соочуваат самите вработени. Ама вака пристапот мој секогаш бил таков, зборам и кога сум бил нели дел од самото министерство, каде што буквално на секој ден му излагам во пресред да го каже проблемот за да можеме да го решиме заеднички. Значи, пристапот е таков затоа што системот на крајот за социјална заштита треба да послужи на граѓаните. Нит на Гјоко, зборам во ситуацијата, да. Нит на директорот на центарот, ниту на вработените. Туку треба да послужи токму на граѓаните. И мене ми е важно, како човек и секојаш ми било важно, зборам во тоа министерство, да бидеме од позор за граѓаните. Тие имаат маката на крајот од денот, бидејќи знаеме со какво министерство, нели, центрите, што пружат, нели, како подршка, а тоа е, еве, таму се буквално најсензитивните, најранливите категории на граѓани. И треба да бидеме подршка за нив, не да се прекјути, па потоа ќе има нели проблем и тој проблем ќе стане уште поголем проблем, така да мојата подадена рака е секогаш нели во позад на тоа да најдеме буквално решение за се и да дадам совет, да дадеме мислење нели да се договориме како заеднички да делуваме за да помогнеме на луѓето. Морам едно прашање сега, размислував за профилот на министри кој што го оделе Министерството за труд и социјална политика, прашањето е полулично, смисол ме интересира во каква средина си растел, во какви услови си растел. Односно, која ми е целта? Да откријам дали емоционалната интелигенција и емпатичноста како одлика на карактерот и може би периодот кога се гради тој карактер е може би и пресудна за вакво едно министерство, бидејќи, ова е само мој личен суд, Мила Царовска не ми делува на личност која што видела голема мака во мислам голема мака. Имала специфични предизвици во периодот на растење. Јована Тренчевска ми делува дека е најзаинтересирана за тие за законот за родова еднаквост, а многу помалку за сите други аспекти сегмент на министерството. Ме разбираш? Да, те разбирам. Претпоставувам дека да, личноста се гради, значи тоа одлика се сам не е никогаш нели добро да се дефинираш нели како добро, човек, колко е важна да, емотивноста, дали си емотивен човек и колку е тоа важно за да се врзуваш директно со проблемите на терен. Да, да, тоа е вака од нели да те задоволи дека она што ќе овие за сакаш да го решиш. Така. Бидејќи значи, нели сите работиме за плата, така. На крајот ден така. Волја за да решиш нешто треба да ја осетиш малце поинаку. Тоа што сум пораснат во средина каде што моите се буквално работници нели од работничка
работничко семејство. Работничка фамилија. Да, дедо, пота родителите мои што се денеска со ето така фамилиарно живееме така во една средина каде што сме повеќе, сме биле братучеди, така брат и сестра, така да поголемо домакинство. Поголемо домакинство, тоа створило претпоставувам дека таква емоција кај мене како човек, меѓутоа и самата социјала кога сум влегол во самиот процес да работам, едноставно ме привлекла до тој степен да навистина лично се врзнам за некоја работа што сакам да ги, нели, да ги решам како човек. Така да претпоставувам дека и тоа е и нормално е. Така да се изгради човек како карактер или во низ годините како професионалец и гледам само позитивна страна на тоа, бидејќи со таквиот еден начин на пристап, мислам дека многу подлабоко и посуштински ги решаваме зборам некои проблеми и вака сум за и за повеќе категории, не само пример социјала, а сега нели популарно или ја викаме социјала. Истото ми е зборам пристап кон детската заштита, истото пристап кој го имам кон пензионерите и кои сите други категории, така да, значи тоа едно по друго, да претпоставам дека си се поврзува и се надоградува, така да средината која што ми изградила, претпоставам дека ми е една карактеристика која што ми е дополна на целиот процес. И бидејќи Македонија, нели, не е еуфемизам да употребам, не е најбогатата земја во светот, меѓутоа тоа, нели, не значи дека треба да кренеме раце и секогаш може нешто да се стори. Може. Дали, не знам, колкави си тие минимални трансфери, се премногу малку пари, се премногу малку пари, но кога ја слушнав онаа изјава, тоа е го гледав интервјуто, за видам да не е излечена од контекст, меѓутоа Јована Тренчевска, тогаш како министер за труди социјала, кога објаснува како пресметуваше колку е потрошувачка кошничка за четирилично семејство, па ако живеат сами пензионери, тоа се двајца луѓе, па тоа што две минимални пензии по 12.500, со 25.000 тие може да го истераат месецот. И тоа е еден од таквите моменти кои што мене ми го создава тоа чувство дека има бариера меѓу луѓето што е меѓу неизе и меѓу луѓето на кои што се обрека, дека не разбира што зборува. Дека, народски кажано, ајде пробај со 25.000 денари. Па преживи го месец. Па преживи го месеци. Така. Значи, не може да кажеме никогаш дека е доста. Значи, тоа е многу жално кога некој размислува по постапката дека за некој 15.000 денари, пример, пензија се доволни. Не може да биде доволен, затоа што тој сака по-квалитетен живот и тој сака по-добри услови. Кој не сака, така? Така е, сите сакаме, да. Нормално за тоа се бориме, така и точно. Сме активни на претпоставувам дека на многу полиња нели како луѓе, така да и тие некој има можност за тоа. Меѓутоа некој нема можност, ние треба да ја изградиме, да му дадеме можност како систем, како држава за да биде барем блиску нели до нешто, меѓутоа да го судиш тој некој дека може да со две минимални, не знам, пензии така да преживи или слично. Тоа е буквално ставање на бариера дека вас се доста 25.000 и више нема да, нели, бидете благодарни, благодарни затоа што достави се, да. ВМРО кога замина од вас во 2016, не знам колку биле пензиите, не биле 12.500 минималната била, не знам колку. 9.000 нешто кажуваат, па ќе биде кога инфлацијата била на минимум и пазарните цени биле буквално така достапни за сите. Тоа и луѓето си го осеќаат, не може ги излажиш ти во апсолутна вредност. Не можеш, благо, продавница знае колку трошел од джебот тогаш, колку троши денес. Како да кажеш, колку му остануваат. Тоест не му остануваат. На времето, не знам, тие од Холанѓанец ли беше некој го купил Менхетан од индијанците за 1 долар, а сега кошта 100 милиони милиарди. Така е. Значи вредноста не може да ги мериш така да работите, не се мерат. Но види, мислам дека не е за фалење, дури и од 12.500 и на 18, она не треба луѓето да очекуваш нодзе да ти бацуваат, а така некако ми делуваат ваквите изјави. Да. Нодзе да ти бацуваат затоа што си направил нешто. Напротив, тоа се минимални човечки за минимално достоинство. Има еден човек кој што си од свој живот претпоставуваме уплакал нели во пензиски фонд секој согласно можности. 42 години некој. Зависно каде работел, како работел, некој потекнувал од нели дошле од село во град, сиромашно семејство, работи, необразован бил и така натака. Тоа што значи се треба да го ставиме на буниште и ја не знае што ја прави. Така е. Не смееме тоа да го направиме, затоа и се бориме, зборам и затоа сакаме системски да ги решиме работе. Од таа причина. Е, сега, Ковачевски пред избори, повторно, честопак ќе потенцирам, пред избори, бидеќи не се случувало предходно. Сега дава некој... Го забораја. Да, започна да зборува како тој е свесен дека тие некогаш и грешеле, но се што друго правеле било феноменално. Но сега почне една друга работа да кажува, малце смешна. Вика, јас ве разбирам. Знам дека не се доволно пензиите. Се фали. Ги покачивме,
Знам дека не се доволно, јас сум вика еден од вас. Тој еден од вас побара апанажа пред месец дена од 2500 евра месечно и шофер 12 месеци, тој е еден од вас. Марија Антуанета беше, ако немаат залеп, нека јадат колач. Ке се промени ли оваа политика војднина? Сега им се обраќаме на многу пензионери ја гледаат и Алфа телевизија, но и вечерното шоу. Знам, шетајки по улица, често знаат, бидејќи се непосредни, срдечни, топли, да... Коментираат позитивно. Да, да така. И нека и негативно, кога сакат, и не... но генерално гледаат и се задоволни од ова што го правиме. Па, за нив, сакам да ми кажеш и во програмата, што е предвидено на... Вака најкрупно што памтам, уште пред месец дена беше најавено, 5000 денари линеарно зголемување на сите пензии, како еден исчекор предпоставувам, од, како поместување на нулта координатата. Така. Малце да и од таа нова точка понатаму да продолжиме во процесот да се градиме. Тоа беше точно така како наметната зборам иницијатива од председателот Христијан Мицковски и потоа нели сега веќе денеска ја промовиравме дел и ќе биде нели од дел од програмата на ВМРО-ДПМНЕ 1198 да. Точно и навистина кога дојдовме во министерство значи како задача си го земавме тоа бидејќи нели протестира пензионерите од 25 година после колку време Гјоко после 45 година кажува дека првпат пензионерите излегле значи ова е институционална меморија на некои нели луѓе во општество каде што за првпат постам толку време они се на улица. И са на улица вака оправдано. Најоправдано се, нели прв момент не знаеш што е реалноста, нели не знаеме бидејќи не се отчетни ниту биле отчетни бројките од труд од влада и слично. Моравме да дојдеме во позиција за да можеме да дадеме нели одредено решение. И токму тоа го направивме, зборам пресметките кои што ги направивме, да, точно буџетот е тотално дефастиран и претпоставувам дека и си го дискутирал и на нели во твојот студио се зборало многу и за тоа пензинскиот фонд знаеме дека настаклени нели слободите се настаклени нозе, се знаеме дека но задача на власта е да смислува нови така, бидејќи пазете 13 000, 12 000, 13 000, 14 000 се до 19 односно 20 000 денари пензија кој што денеска е под минималната плата, нели бидејќи денеска 22 000 нели и 300. Да. Имаме две третини од пензионерите живеат со волкави пензи. Две третини. Тоа се над 220 000 пензионери во Македонија, од 340 000, нели, варира пореката, постојано, се приматали до 20 000 денари пензија. Значи, тоа е под прагот нели, на минималното. Збориме. И тука, навистина, е страшна, алармантна е состојбата кај ни, бидејќи имаме голема категорија зборам на граѓани кои што нели, примаат буквално под минималното и сега треба да најдеме начин, имаат по една пензија, некој од нив дома. Значи, нема ни две. Некој живеат и со една пензија. И мора да најдеме начин како нели да дојдеме до некој реално покачување кај нив за да бидат да фатат буквално чекор со општество, иначе ќе ги оставиме буквално сиромаштија. Овие граѓани 13.000 што зима тој со 30 дена кои ги поделите, мислам ужас. Ужас помоќ од 100 денари ќе дое. Добро, ама тој ужас е и квантифициран. Ние имаме, јас знаеш што се чудам. Се сеќавам добро на 2016 година, тие тогаш СДС во опозиција исто одеа со некои бројки колку луѓе живееле, колку илјадници луѓе со колку денари на ден. Денес малци пострашни мислам дека се бројките. Сигурно. Но не се, еве и да се исти, значи ништо не се променило. Ништо не се променило. Околу не знам 500-600 илјади луѓе најстрашната категорија е со 50 денари на ден, другите се со 120, 150. Тоа е. И тоа е статистички податоци. Статистички, значи, не измислен, не на Гравче. Не го или на Гравче, значи статистика е извадил некој и кажал дека е толку. И како, ако имаме 500-600 илјади луѓе, што еве да земеме по 2,5 евра дека имаат на ден, или, а од друга страна се фали власта, покачивме, ја подигнавме минималната просечната плата, 2,6 милиарди евра вративме кај Греци. Ова е измислена бројка, 2,6 милиарди евра. Што кажува? Си пресметуваат тие колку предвиделе помош во ковид криза, колку реално тоа е искористено се други 20, но не се. Јас ги слушам што зборуваат. Се фалат со економски успеси, а да не одам во екстрема, половина од активното население, бидејќи Македонија нема повеќе од 1 400 000 луѓе кои што присутни. Присутни. Да.
тука скоро, е, 40 и кусур посто од активното население во беда живее буквално. Така. Така, тоа е вистина. На што личат овие пропагандни реторики кои што немаат контакт со реалност? Тоа е вистина и затоа не излегува на терен за да видат што се случува. Мислам ги нема, се сликаат, ќе ги видите се сликаат така неколку се собрале луѓе во така во некоја тоа простори, се меѓу нив. Меѓу нив не искочиле меѓу народот да видат со какви ситуација се случуваат граѓаните. Не излегле, не знаат, како да се одлепени од реалност. Се кажуваат нивни бројки, качиле пензии, не знам, слушам таму овие 7 години, не знам колку проценти и слично. Па 5,3% покачување ли? Сега е, ќе ги сплатиме во понеделник. Тоа е поравнување во суштина. Значи 14% на инфлацијата по статистика, кој што мислам дека и таа е вака за ревизија и за да видиме како стигнало 14%, затоа што сите цени во маркетите се, да не кажам, по 30-40 или 50% нели зголемени. Секој ден сме сите сме така, секој има потреба да отиде на лекар, во аптека, во продавница, нормална реална потреба. И они вика 14% и ќе ги прифатиме дека се 14%, така? 5,3 на пензионерите. Тој на 15.000 денари пензија ќе добие само 750 денари. Да. И ги прашувам директно пензионерите, им викам: "Добро, еве, што ќе купите за 750 денари во маркет?" Вика: "Едно кило", вика, "месо." Толку е, вика, денеска едно кило месо, значи една минута влегува, излегува, нема покачување, они што го вика, покачувањето. Нема го, нема на... Не може да го почувствуваш никако, да. Или, да кажеш една сметка ќе платам или... Или нешто, да. Или она што го спомнати се пред малку, нели, потрошија, се фала дека потрошили милијадници и милиарди... 2,6 милиарди, вика. Да. Денари и евра. Ти кажа, јас, еве, за денари ќе кажам конкретно за мерката 9, за пензионерите, не ги земам другите. За мерка 9, за пензионерите оние што взимаат до 19.000 денари пензија. Мерка 9 по закон или ја викаат како во декември ја донесоа. Добро. Каде што помагаат на повеќе категории, меѓу кои пензионери е нели. Добро. Тука се и во образование, мислам дека ученици и дел од социјалниот нели. Океј. Случаи им даваат по 1500 по категории, 1500, 2000, 3000 денари на приматерите до 19.000 денари пензија. Како мерка и тука ќе потрошиме фантастични милиарда и 300 милиони денари. Како, нели, држава? Да, ќе ги даваме, нормално ги даваме подршка на пензионерите, меѓутоа таа подршка во мај ќе заврши, бидејќи трае 5 месеци по тоа што го донесе. Да, има многу мерки што им се димензионирани до избори. До избори, да, и тоа е бака симптоматично, меѓутоа граѓаните знаат. А не е симптоматично, после вика ќе се смени власта, нека му ја мисли Јоко и ВМРО што ќе прават со буџетот, да. Така, други што ќе дое. Нека викаат: "Еј, ми ги укина мерката, што јас сум ја димензионирал до мај." Вака како потенцирам сегди, треба да го знаат. Пензионерите го знаат многу добро, они добро. Многу добро знаат. Да. Читате подобри политичари се од нас. Искусни се, апсолутно искусни. Да. Најискусните се си знаат како треба. Се одработите. И ние нема да имаме системско решение, они нема да ги имаат парите веќе нели во со мај пензијата, а ние ќе потрошиме зборам 1 милиарда и 300 милиони денари. Како систем на државата, а немаме зголемување на пензиите. Мислам не сме ги зголемиле, а сме можеле. Не може по 5000, ама по така 1000-1500 во тој момент. Ете, ќе се амортизирала, зборам, одредена појава. Наместо сега да им биде сосечена. Сосечена, зборам, таја... И како ќе го байпасирате тоа, вака? Што им кажувате на луѓето? Значи, буквално, тоа е мерка која што донесена и такво несистемско решение нема да употребиме повеќе, мислам, дека како систем во државата. Значи, тоа е, вака, давање милостина. Мачкање очи. Мачкање очи. 5000 денари е првиот чекор што ќе го направиме. Кој што секој месец ќе ги добива. Кој што секој месец ќе ги добиваат и ќе ги имаат на нивните сметки, тоа е реалност. За споредба, значи, Дедо Мразовски ми делуваше она најава на бидејќи дека пред нова година ким даат. 100 евра ќе 100 евра ким даат, да. Чудно малце, некако чудно време дојдеве да зборуваме и за за другите групи на граѓани. Едно време беше компјутер за секое дете, денес немаме учебник за деца. Ове се објективни. И мора да ставим програма. Пазете до кај ниме донесено. Имено, таму и ми текна. Го чита во вашата програма. Да. Учебник за секој дете. Вика, майко мило, знаеш, колку се измести, се измести реалноста. Така е. Просто ова мора да го кажиш, за луѓето да речат, е добро е, бидејќи... Ке имат учебник деца. Па со години, 3-4-5 години, на назад ние не успеваме учебници да испечатим. А ке заврши школската година, мислам, зборам, е, при краја. Така, па, лани им даде учебници мислам, на 20 мај. Некои учебници беа поделени на 20 мај. Така. И после им ги зедоа на... Или ќе земам примерот за градинка да нема нели, листи на чекање. Мислам, ние од 21 века да што промовираме така да се запослуваат сите, младите да идат нели на работа, да. Ни треба работата сила бидејќи
не недостасува во држава. Точно. И слично, ние 5000 дечиња се уште имаме на листите на чекање во државата и они викаат го средевме проблемот. 5000 деца. 5000 деца во Македонија се уште чекаат на листите за чекање. Тука те молам објасни ми во однос на ингеренции, кои се на локалната самоуправа, кои се на ниво на држава, на ниво на министерство. Принципот е дека по согласно или има закон, споделена. Да, споделена е улогата, каде што по закон нели за локална спуштени ингеренциите се на самите општини. Добро. Меѓутоа системски државата се уште блокдотациите зборам по дете, односно се уште идат преку системот нели на финансии, Министерството за труд и социјална политика, па ние ги спуштаме на ниво на општини, така они нели ги користат средствата за вработување и за сите други оперативни трошоци. Така да споделена е улогата нели во тој сегмент, ние даваме согласности за се уште нели за вработување да. Во самите детски градинки, они бараат, министерство го препраќа до финансии, финансии дава разбирам. Позитивно или негативно. Не се наруски да објасниме. Петили да. Деца чекаат на листа за влез во градинка. Зошто? Има повеќе причини. Први се капацитетите кои што не се изградија, зборам системски во сите општини каде што таа е потреба. Физички немаме доволен број на градинки. Да, доволен број на градинки или простор. Добро. Како сакаш. Кој што може да се преадаптира. Па има, да, опции сега веќе денеска има преадаптација на нели училиштата, знаеме дека за жал, да, дел од училиштата не се осипува децата се празнат и се празнат во прво одделение и слично, може да бидат дел веќе и детски градинки и други простори устои, така да има можност, нема да веќе класична она градба нели од нула од темел. Разбирам. Туку може да се адаптира се работиме со она што го имаме. Што го имаме, okay. Точно така и така треба. Тоа е нели, домакински на ресурсите okay. ги менаџираме. Тоа е првата работа. Втората работа е недавањето на согласности во овие 7 години или селективното давање на согласности во детските градинки. Согласности за лицензирање на... Не, први не идеме, сега ќе додам за негователки? За негователки во Светувачки. Идеме за тој сегмент, да. Во тој сегмент идеме. Бидејќи што... реагиравте за негователките, знам за да, тоа. Да, ќе додам и до тоа, тоа е третиот момент кога што направиме. Недавање согласност? Согласност за вработување на лица. Значи, тоа финансии треба финансии да даде. Финансии треба, да, преку нашето министерство финансии да даде. Пример, градинката вика, ние имаме... Во Штип има пример, ја сега ќе кажам, пример во Штип е 60 испразнати места, кој што е реална потреба, 60 испразнати места. На негователки? На негов... Заминале во пензија или напуштили работа? Пензија, напуштили работа, 60 такви фалат во процесот за згрижување. Кој што веќе биле предвидени. Кој што така... биле предвидени и биле плакени. Не се години... нови, биле плакени, се ги нема и... Ги нема и никој не ги пополнува. Зошто? Така стои. Не дават позитивни согласности од финансии. Нито од министерството така да остане. Не бараш нови. Уште 60, некој што реално биле. Може би и се потребни. Некој кој што биле. Туку тие што биле. Сега има 60 помалку негователки во градинки, овикат така, не може да се вработи. Не може да се вработи. Така. Е, тоа е вториот, зборам момент, можеби најбитното е, ја го земам втор, тоа е прв можеби. Тоа е Министерство за финансии. Да, Министерство за финансии како директно, да, директно да, он, да. Он ги одобрува или не ги одобрува. Добро. И трето е со лиценција што го спомнав и го зборев доста на почетокот, кое што и тоа е многу тенденциозно мора да кажам, значи бидејќи луѓе се случува што се случуваше тука е накратко ќе објаснам. Почнувајќи 21, 22 и 23 година има поднесено барање од страна на воспитувачки негователи и други стручен кадар во Министерството за да се стекна со лиценци. И овие луѓе ден денеска немаат завршено ова полагање, односно буката, поради тоа што системот запрел во негде од ноември прекинал договор, мислам завршил договорот со економскиот оператор за електронското полагање на ноември лиценци. 23-та? Да, 23-та година. Добро. Меѓутоа не биле викани овие луѓе нели од 21-ва бидејќи се пријавени. Од 21-ва, затоа препрашувам кога. Од 21-ва, од 22-ва и 23-та пријавени, а други што се пријавиле од 22-ва или 23-та се стекнале со лиценци. И ова е многу тенденциозно. Аха, има некои од 21-ва чекаат, а други 22-ва, 23-та. 23-та се стекнале со лиценци. Јоко едно прашање. За станиш негователка во градинка. Нели не мора да е жена, може да имаш, но што е. За работиш да чуваш деца во градинка. Може и со некаков курс или само со лиценцирање. Не можеш, нема друга опција, што мораш значи, да имаш лиценци. Што значи процесот на лиценцирање? Процесот на лиценцирање поднесуваш барање, има тест кој што се полага во страна. Значи како некаков курс, така како, лиценциран курс. Да, да, лиценциран курс. Не мора педагошка академија или не знам да, некој не, средни. Да, има профили кои што се по систематизацијата кој може се пријави, тоа се дефинирано да. Добро. Која факултет или нели средно училиште. И мора да се пројде мора се помине ова тестирање. Кога ќе го поминеш, позитивно или нормално доколку е, добиваш лиценца за воспитувач или негователка. И сега имаме ние 1000 такви. 1000, сега веќе е зголемен број бидејќи си тековно си стигаат барања. Од 21-ва
кои што така го прошле тој процес курс и така, но не може да полагаат. Да, не може да полагаат. Не може да дојдат до полагање бидејќи до лиценца никој за да не ги стел во системот, нели за да полагаат, да го повика. Ја треба да те повикам тебе, дојди, денеска си ти. Но тоа не е случај со сите од 21-ва, туку во 22-ва и 23-та има одбрани некои. Одбрани, точно. Кој што го законот е дециден. Вика, прв дојден, прв услужен. Услужен. Значи законот е дециден. Тука, значи законот е дециден и тука има навистина дискриминација. Класична дискриминација има врз овие луѓе кои што не се стекнале со лиценци и за тоа денеска и немаме да пуштиме огласи денеска во некои градови, во одредени градови, да пуштиме и огласи, нема лиценцирани. Поради ова, нема која се пријави на огласот. И да имаме согласности, и да дадеме позитивни, еве, ќе завршат изборите, ќе завршат изборите, ќе дојде новата влада, ќе ги даде согласностите, 60 штип, ќе распишеме оглас, нема која се вработи, бидејќи немаат лиценци. А услово да се вработиш, или имаш лиценца. И тука е... Добро, новата влада ќе мора и да го откочи и овај процес. Јас веќе... Да, ти поднесе законско да, предлог. Преку собранието, преку за да биде... парламентарната група. Много да, побарзо, за жал, владата, нели, го кажавме тоа да. На почеток, го се да не го повторувам, ќе закочише целиот процес во полесно е преку парламент да одиш, отколку на седница на влада. И замолив пратеничката група на ВМРО ДПМН, им го кажав ова, реалната потреба од терен, бидејќи они се пратеници со граѓаните знаат, ке нив стигаат постојано нели жалбите дека нешто така не е постапено. Направивме законска интервенција каде што предвидовме да може како што беше и пред електронското имаше и хартиено, така беше системот. Полагање. Хартиено полагање се популарно вака нели. Да, добро, добро. Кажано да се врати, значи или, значи ние викаме ние дека го исклучуваме електронското, бидејќи нема постапка, но, нема ако тендер. Е проблем, да, дајте. Еве, дајте да ги лиценцираме луѓе меѓувреме, полека. Еве, има комисија кој што ја не сум ја сменил, таа си е комисија кој што ја назначила претходната министерка, комисијата нека си функционира, јас немам проблем. Тие се професионалци, верувам во нив дека професионално се врши работата. Меѓутоа доаѓаме до моментот каде што еве денеска мислам дека или вчера беше последниот ден, не знам како ќе биде деновите на собранието, нели рекла да, интервентно ќе ќе се даваат, нема да се даваат, не знам како ќе биде. Ова точка не се стаи на дневен ред. Една минута им треба да стајат на дневен ред, буквално три зборчиња се и да речат така. Добро, Јоко, зошто? Според тебе, те молам, пробај да ми објасни, да објасниме на јавноста, не мене. На крај на денот ќе можеа да кажат еве ако им беше за политички поени. Ние изгласав. Ние изгласав. Така е. И ние ово не можам да разберам. Ама политика на грбот на децава дека утре ќе биде дека Ѓоко го поднел. Абе не е важен Ѓоко во процесов. Важни се 5000 дечиња кои што денеска ги чуваат наши баби, дедовци или мајките или татковците не идат на работа затоа што децава мора некој да ги чува. Апсолутно, па ние двајцата, јас и сопругата одиме нели на работа. Така е, и кај мене се случи од дома, така. Децата мора да ако не оде во градинка, еден од нас ќе требаше да се и дома. Да се и дома, така. И да фаќаме денес кој 21 век, а нај зборам алармантното, да фаќаме врски. Да. Тоа е најголната врска во Скопје, знаеш. Така, знаеш дека најголната врска во Скопје да фатиш која ти го запише детето нели во градинка. Тоа е главната врска денес кој Скопје. Страшно. Да, за жал. Ама види, знаеш што ми е тешко за и покрај се, не знам, политиката ја следам многу одамна, од мал. Сите процеси ми се познати, но тоа што Ѓоко ти не се сметаш себе си за Ајнштајн како премиерот не. И да речеш јас сум Ајнштајн, па се сетив дека 3 години е закочен системов за лиценцирање и треба да го одглавиме. Панче Тошковски не е Ајнштајн, кој што се сетил дека треба сад, 2 сати плюс во денот и 2 дена плюс да се работи за да се подигне ефективност и да не чекаат луѓе на 3 саба или да спијат за пасош да земат. Така е. И сега вие ли сте криви, па сега ќе имаме кочници, блокади и сопки, со кога еве и во овие 5-60 дена, со нормален пристап, се трудиш да одглавиш нешто што е запушено. Така. И тоа да се блокира. Точката не дојде на дневен ред во собрание. Не можам да се објасни. Не, вака не мене ја ги повикав пред 2 дена повторно викам да ја одважете се. Значи стајте ја една минута вие, изгласајте ја, на сите ќе им помогнеме. И вие ќе се помогнете, имате и вие сигурно роднини, и они имаат роднини така како што дечињава не им идат у градинка. Поради таа причина. Дајте за сите, не за Ѓоко. Неверојатно. За неверување. Не можам ние. Но може да сметаме дека е ветување, дека ова по 8 мај. Да, ова мора, спремни сме. Веројатно едно од првите одлуки во... Правилници, зборам, комисијата беше свикана, договорена
Логистички се е подготвено. Све е подготвено, само треба измената и да се буквално откочи процесов и навистина овие луѓе да се добијат лиценца, после Господ напред, нели по тоа. Додека сме кај градинките, исто по принципот, прв дојден, прв услужен, така? Нема принципот да, се почитува. Никој друг критериум да не, се... Не, принципот е првиот кој што се прива во 21 година кој што чека, тој да биде првиот кој што ќе дојде на полагање. Нешто друго во однос на градинките во програмата, јас прочитав нешто по портали, не се сегменти од низе, меѓутоа не дошло уште во мера се да ја, значи, ја читам, затоа да те искористам да ми кажеш. Градинки ќе направиме буквално кога твориме просто услови сега каде што за да симнеме бројкава на листа на чекање, многу е реална, зборам. Приоритет е да се адаптираат. Приоритет, да, приоритет ќе бидат, значи да, да се бидејќи градоначалниците некои од нив нели веќе работат, има и активни, имаат и тендери, постапки за отварање на, мислам за изграба на и на нови, така да ќе влеземе во повеќе сегменти со повеќе начини за решавање на бројов да буквално во многу градови да го за уште во првата година, нели, од мандатот што се вели, да дојдеме буквално до намалување на бројката и да ги растеретиме градоначалниците, зборам во општините да не го нема притисокот на токму новија листа за чекање. Ајде да одиме сега на другиот крај на животниот век, нели? Некои од нас започнуваме во градинка, некои од нас ќе завршат и во старински домови. Нели? Сега зборуваме согласно, да, тоа е реална слика, е согласно објективните можности да домување, дова, чување. Ќе ни дојде, така да нема бега. Што се случува на тоа поле? Имаше прочитав некои податоци за исто како за градинки, така и за слична состојба. Да, дека недоволен број на кадар, на кадар, недоволно немање капацитетност за прифаќање на поголем број луѓе и трето, висока цена на сместување. На приватните, да. Во приватните, да, кои што се 30, 40, 50 000 денари. На пензиите се 12, 15, 18. Така, изгубија 7 години буквално на немање стратегија како ова да го зборам променат, нели, или да направат нешто. Затоа еве ние до 2016 јас сум учествувал, нели, тогаш беше популарно, дававме мерки, нели, за приватни. Меѓутоа претпоставувам дека самата економија ги натера да, нели, цениве во, за жал, во приватниве се навистина енормно високи. Добро, кога... во приватни градинки се цените. Да, високи, и таму се високи, да, тоа е некој приватен сектор кај што многу тешко претпоставувам дека се регулираат овие работи. Меѓутоа еве ќе доеме до друг општествен систем на општествено уредување. Да, на уредување тоа. Меѓутоа навистина можеме да како што идам по градовите, така разговарам зборам, нели, со пензионерите, меѓутоа и со самите градоначалници, каде што имаат реални можности и капацити, одредени простори кои што служеле за нешто друго во минатото, а денеска се, нели, напуштени или делумно реновирани. Во секој град има. Во секој град, верувате дека има. Да. Секој општина има таков некој дом кој што бил за нешто друго или за сосема некоја друга намена. Знаеме дека од времето, нели, тие детски центри истично дека се, нели, пропаднати, нели, објекти кои што за жал таа денес, нели, не се негуваше за ете 30-тина година во Македонија и тоа е реалност. Как ми се тие детски центри? Детските домови кои што беа, детските домови кои што беа, нели, во рамките на самото Министерство за социјална политика, кој што е берао, нели, домов детскиот кој што беше за зимување таму. Домови кои што, да, домови кои што идевме како деца, да, претпоставувам дека да, и пелистер да, и слични. Бунец, тие домови за бунец, тие седат буквално во лошо состојба, се голем дел од нив. Меѓутоа се градби кои што може да послужат најдиректно да ги со трансформација, адаптација, минимална... многу брзо може да доеме до поголем број на легла, нели, за токму за постари лица, стари лица и пензионери. Капацитетите кои што ги имаме во моментот навистина се исполнети максимално. Еве бев Зафир Сајтов во Куманово, Сујрајдер во Битола. Како е таму состојба бројност според? Полно, 150 легла, фул. 150 е максимум и полни. Да, така. Полни со листи на чекање со колку негователки има? Во Сафи Сајтот се само 8 негователи, замислите на 150 луѓе 8. Ако се изротира сменски, вкупно 8. Зашто на смени одат, вкупно, така? Да, ако ги изротирате по смени... 3-3-2, веројатно, како? 3-3-2, не да така? Се разболе некој од нив или да побара одмор, замислите дека може да останат во смена да нема ниту човек. Што е алармантно и разговаравме со директорот, он е завижен, прати дописи до нас како министерство, препратени се до Министерство за финансии да дадат согласност, нели, меѓутоа изборниот процес малце ги кочи тие работи, нели, не дозволува тој член 8. Да, врзани ти се рацете. Врзани се рацете и тука не можеме многу да интервенираме сега, меѓутоа не е и во иднина. Така да капацитетите во старските домови треба да ги подобриме, човечките капацитети зборам пред се. Условите натре делумно добри, има простор за подобрување,
за подновување, така да тоа е нешто што тековно ќе се, нели, решава. Меѓутоа новите капацитети се многу многу важни, многу важни и тука ќе ставиме да фокус и имаме и во самата програма, меѓутоа и како министерство ќе имаме фокус токму на една ваква подршка, бидејќи демографијата ќе биде, нели, ете, дел сегмент како на еден вид новото министерство, нели, што ќе биде за труд и социјална политика, здравје Боже. Да. Демографијата кажува едни страшни бројки кои што денеска ги имаме Македонија, тоа дека 3000 дечиња во 23-та година се родени помалку, односно вкупно 17000 на ниво на Македонија се родени новороденчиња имаме. 3000 помалку во споредба со годината претходно. А инаку во 16-та беа 24-5000. Е, така, од тогаш е 6 и 7000 помалку, така да бројката многу драстично се намалува кај новороденчињата. Населението старе, младите луѓе за жал годините на назад заминаа во странство, најголем дел од нив не се враќа повторно Македонија, таму живеат и, нели, работат. И остануваме со домакинства каде што еден или двајца постари повозрасни или наши сограѓани живеат сами, им е потребна подршка, не можат, нели, бидејќи годините веќе ги надвасале, не може сами се грижат, така да е алармантна состојбата во тој поглед и тука мора да... Што треба да си ја продадат куќата за да си уплатат во приватен... Пензиите, кажавме предходно, не да не ми стигнат, третина не може да покријат од тоа што е во приватен, така да мора да им даваме подршка, бидејќи ќе ни останат на наш терет. Ќе бидат на наш терет и нема кој да се грижи за нив, така да мораме ние да мислиме како државен систем во иднина. Кажа многу за мина, не се вратија. Еве, разговараме. Немаме... Сигурно имаме кадар кој што ако утре се отварат нови работни места и во Сью Райдер, и во Зафир Сајто, или се изградат нови домови за палиативна нега, се викаше тоа? За подршка на... На стари, да. Старица, да. Дека би имало кој да се вработи, но ги немаме новите работни места. Ваму кај што имаме кадар, не му даваме лиценца во градинкиве, а има потреба од таков кадар. Еден трет пример ќе ти дадам. Не знам дали знаеш, Охрид нема 3 педиатри детски во јавно здравство, имаше 2. Можно е сега на еден да е паднат или ќе падне кај да е, бидејќи вториот ќе иде во пензија. И во Охрид, во трета смена, ако дете ти крене температура и има потреба од инфузија, треба да одиш во Струга. Бидејќи вамо нема. Не знам како е во Ресен. Но еве, ти кажувам, за Охрид ми се случило, сме оделе во Струга, иронија на животот е, во Струга педијатар од трета смена беше исто така охријанка, што на времето се немало во Охрид место, се вработила во Струга. Во меѓувреме, ние со години педијатар не може да најдеме, затоа што тоа е непланско, непланско работење. И сега, да обвинам јас некој што отишол во Германија, што сака нека работи таму, или не знам каде, никако, него... Многу би сакал да направиме што е возможно за... Верувам дека луѓе би се откажале од полуксузен живот надвор, само овде да имате една нормала. Зашо нема послатко од домот, од, нели? Нема пуба во место, од местото каде што се родил за, верувам, 95% од луѓето. И би живееле во Македонија само да има една нормалност, да не зборуваме ние за вакви ситуации. Но, ете, стремежот е постојан, нели, да се дојде од таа нормалност. Уште малку сакам да те погњавам сега ќе ми дозволиш. Само тоа ќе те интервјувам, значи, тоа е квалитетот на живот, морам да го искоментирам. Значи, младиве луѓе, а веќе, за жал, и повозрастниве, нели, знаеме дека заминуваат барем времено 3 до 6 месеци, на 50 години заминуваат во странските земји тука во Европа, преценили. Тоа го прават не веќе за парите. Мислам дека бидејќи знаеме дека веќе и Македонија има добро платени зборам, нели, позиции, места кои што, нели, можеме со свој дом собствен и окружување кај што ќе имаме, нели, добри. Многу имаш ти бега. Е, така, и избега само заради квалитетот на живот. Не може веќе системски да се бори тука, зборам по многу основи. Последен пример, лична карта и пасош. Абе, нема. Системот не му дозволил да има. И тој вика, така, прекинува се и се вика, чим ја не можам да имам лична карта у собствена држава и пасош, повеќе од 3 или 4 месеци да искочам нели од држава, заминува. Тоа е, го взима пасошот и заминува заради квалитетот и немање на системски решение, односно систем во државата. Тоа е. Мора мислам да го... Дело бакал, тоа види, потенцира. Добро. Ама тоа заминување рефлектира и на бројот на лица, ево конкретно, не знам, сигурно по центри за социјална... Заминуваат многу асистенти и зборам што се стекнуваат со лиценци, имаме таков, нели, оние услуги во домот, услуги и други што ги даваме на лица со посебни потреби, се стекнуваат со лиценци за 6 до година дена,
ќе научат нели работава кое идат во Германија, Швајцарија и тоа е тоа. Тоа е реалност. Реалност е која што да, ќе имате задача, ќе имате задача, да, сериозна задача да се соочени, гледам дека соочени си, соочени сте, но да се борите. Уште малку прашања од твојот ресор ме интересира една многу сложена појава, сум ја размислувал ево од аспект на криминалистика, новинарство, некој кој што би го истражил. Тоа зборувам за питачите на семафори. Mm-hmm. Децата кои што, особено во Скопје, се Охрид на лето ги има, како сезонски работници се. Но, оние млади мајки со бебиња во рака, кои што стојат и на зима, и на дошт. И искрено не верувам дека таму, посебно од кога ставам родител, дека родител во немаштија би седел на такви страшни услови со своето дете, бебе. Често тоа бебе спие. Секој што се обидувал да заспие собствено дете, знае како оди тој процес. И може само да предпостави како тие бебиња се во состојба на спиење во даден момент. И мојот разумен сомнеш е дека тоа е дел од некоја мрежа на заработка на неколку луѓе, а ова долу е се теренските работници кои што ги злоупотребуваат, на крај собствените деца ги изложуваат на невиден ризик. Не знам и просечниот животен век колкав е на тие. На таа структура на граѓани, на таа група на граѓани. Но кажи ми што Министерство за труд и социјална политика може да направи, што треба да направи, а не прави, што правело, што ќе прави во однос на овој проблем. Ова појава е, мора да кажам дека година назад и тоа е еден тежок процес. Меѓутоа не дека не е изводливо зборам, истото да биде сузбиено по многу зборам нешто. Постапката е вака, значи првин питачењето нели само по себе е забрането со закон и исто е треба да бидат нели веднаш трнати од улица и слично, меѓутоа кога ги трнеш кај ги носиш? Да, е така. Што им тука, правиш? Тука пријава нема што шо ја ти плати, ке го што ќе го. Тука се системските зборам пропусти кои што ги имаме, каде што имавме со две, нема ни документи некои. Со две некои нив немаат ни документи и слично бегат ако немаш интервенција зборам од нели полиција, ние така социјалните работници се за да ги згрижат да им даат упатства како понатака, а не да нели го прават оној другиот дел, така да мултитимови постоја до 2016 година, навистина ете функционираше тој процес на намалување. Как ви си тие тоа е тим еден од центарот за социјални работи, зборам е Скопскиот, кога земам како најдоминантна појава, тука не дека е само у Скопје, меѓутоа доминантна нели појавата на Скопските улици. Скопски тим, каде што има токму вакви интервентни тимови кои што се составени од социјални работници и останат стручен кадар од самиот центар, од Министерството за зборам стручни лица и од СВР Скопје, нели конкретно од одделот за малолетници, каде што заеднички учествуваат нели за да се сузбија токму ваквата појава, доколку има појава дека некој тоа им го наложува на овие условно кажано работници нели што ги нарекуваме што стојат на самите семафори и да се сузбијат комплетно зборам целиот тој систем да не нели да не функционира. И постоја таквите се интервенираше многу пати, меѓутоа кога се прави нешто претпоставувам дека нели не целосно немаш крајна цел, нели каде да, не го гледаш ендгејмот без стратегија. Без стратегија. Само ќе ги трнеш во моментот, потоа повторно утре се враќа. Утре се враќа повторно и никако системски тоа не се реши низ годините, па дури и сега појавата мислам дека и многу е зголемена. Се гледа еве и по самите улици кога нели одиме, да гледаме дека е зголемена појавата. Веќе дадовме и насока зборам конкретно за Скопска, бидејќи тука алармантно ја гледам состојбата постојано, да се направи токму да се повторно се активираат овие тимови во служба со СВР Скопје, да полека почнеме од негде, значи да интервенираме. Меѓутоа позвал што и нова техничка влада, бидејќи сега нели дел законски работи не може да ги донесе на правилници и нови процедури и слично, да разгледаме целата ситуација одново, да направиме еден систем како ќе биде она ендгейм што го викаш, нели како би завршила целата постапка, а да се сузби да не се напри повторно враќање на нели на бидејќи децата заслужува да бидат во образовен процес, на сите заслужуваат во детските градинки, а не на улица. Да. Така да бидат. На сите нас и јас реагирам бидејќи мене душа ме боли за децата. Така е. Тој е неговиот родител. Би го осудувал бидејќи
ако има 18 години и по закон, нели е... Имаш убава мерка да... одземање на детето после второто, нели, ваква интервенција, да му се одземе да се стави во подруг старател. И тоа е една од мерките. Не е никогаш добро да се трне од семејството. Се разбира, ама... Ако се злоупотребува тоа дете... Сега да живее пола ден на успуси на качанички пат, он дека, извини. Тоа утре со олово да се наполни од бебе, да више олово. Ќе создаде значи човек кој што ќе биде така со мани. Нормално. Апсолутно да. И здравствени и психички. Претпоставувам дека за да имаме таков ендгейм, односно за да се сузбие проблемот во корен, треба обвинителство да се позабави, бидејќи не еднаш сме слушнале дека тие се дел од мрежа на заработка така, и дека и парите кои им ги даваш не ги задржуваат за себе ниво ни половина од нив. Процент некаков дека да земаат, а тие завршуваат на крај кај некој кој што е дебело нафатиран, нели зборуваме за... Имаше и некои проценки. Ама ајде да не импровизирам сега, не можам да се сетам, но на годишно ниво за милиони евра зборувавме. За милиони евра. Бидејќи ако там, некаде таму во мозок ми стои некоја бројка од 14-15 илјади просијаци. Имаше такви текстови. Така, сум во право. Така нека го памтам. Истражувачко новинарство имаше кој што се токму се нели зовие. Да. Бидејќи ние немаме регистар, за жал и тоа го немаме, на бездомници немаме регистар, значи тоа се системски пропусти кои што така сме ги дозволиле како држава. Полесно ќе беше емисијава да тераме да кажеме што имаме. Што имаме, а што немаме, да. Обратно, ама е за жал е тоа е вистина, кога немаш ти систем, кога не знаеш така со што се треба се справиш, имаш проблем. И правиш само ад хок решение. Така да треба да почнеме од за некој процес од нулата, буквално се вратиме наназад, па да стигнеме до ендгейм, нели до конечно решение на некој проблем. И види сега. Час и 15 минути зборуваме. И ние наш не спомнавме уставни промени, ЕУ, Европа, по отварање поглавја. Не спомнавме, освен на почетокот, дали да се бирал председател во собрание, дали Бујар Османи стварно некој го советувал да се кандидира за генсек на НАТО. Ова се реалните проблеми. Да. Ова се. И предпоставувам дека власта не би сакала за ова да се зборува, туку да се зборува дали треба, не знам, но со законско решение Дилко сите... Сака во ЕУ или не сака во ЕУ? Да, или црвени чорапи бе сите носиме во ден среда, затоа што, не знам, ете, така чисто било... да наметиме некоја дебат. Така е европски или за не... Тоа е сигнал дека не си ти албанофоб или, не знам, туркофоб или македонофоб. Но ова се реалните. Ова се. Да знаете, ова се е сад, тува, кажа, час и 15 минути говориме, а уште предпоставам дека низа на проблеми и ситуација. Некам имаме... од депресија, скроз да ги фрлиме луѓето, сакам... Не, имаме... Но, имаме тоа каде? Сакам, за крај, ке сакам да завршиме со уште една твоја, твој обш заклучок и во врска со програмата 1198, која што ја промовиравте, но морав да го нотирам тоа, дека просто луѓето знаат, совршено добро знаат. Секој што подценува народ, ја покажува својата неукост и простотилак. Така. Народ добро знае и како живе, ги знае сите проблеми со кои што се соочува и знае да процени кога некој го фарба, знае да даје втора, трета шанса, ама петта шанса не добива никој. И знае да процени кога некој искрено се амбицира, има желба, но не само желба, туку и капацитетност да помогне. Инаку желба, јас имам желба да играм како Лионел Меси. Сите така, нормално. Меѓутоа, не би можел да кажам, имам две леви нозе, бидејќи Меси е левак, ама сум 7 милиони пати послаб фудбалер од него. А желба имам, ама, нели, како е вицот? Пола работа е завршена, јас сакам уште таа да сака. И за власта е пола работа завршена, тие сакаат да продолжат на власт, уште народот да сакаш. Ама, моја задача и како човек, и како некој што работи во медиуми и комуницира со тој народ секојдневно, е на народот да му ја изложам ситуацијата каква што е. И затоа си ти тука вечер и ти благодарам што дојде. Те молам на крај на тој народ да му дадеме причина со уште малце смиреност на душата да си легне, да спи или го гледа филмот на Алфа после нас. Што, еве, кажи ми за првите чекори во овој ресор, кои што ќе се случат по, нели, како е според планот на председателот Мицковски, тоа средина на јуни би било веројатно реално време кога ќе се формира владата, да, новата влада.
на што може да се надеваат луѓето? Дали во брзо време нешто реално ќе видат како што сега во овие 50-ти на дена видоја иницијативност и некои конкретни акции од ваша страна? Ќе види народ, знае, затоа го покажавме ова зборам во овие 60-ти на дена како нели истекоа како технички министри, каде што па ќе кажам врзани раце, врзани процеси, значи сето тоа ќе го нели трнеме на страна. Као оваа генерација зборам на политичари во МРДПМН. Има разлика и тоа е евидентно и народот ја гледа. Значи, и енергијата, самата иницијативност од нас, познавањето на многу процеси зборам каде што делуваме како и професионалци, бидејќи долги години сме и веќе нели во работен процес и во самите државни системи, така да чеколите ќе бидат многу брзи за некои работи. Веднаш по нели формирање на владата таму јуни месец, нели кога се очекува средина на јуни и слично, веднаш ќе започнеме нели со буквално системските процеси да ги менуваме. Не функционирате, ја кажавме многу од нив денеска за ресорот и со другите ресори ќе ги потенцирате, предпоставам дека и во твојата емисија или другите колеги кои што се нели ќе се потенцира, така да сега треба да има системски промени. И ка нас истото во министерството, така да граѓаните нека бидат спокојни, ќе дојдеме, знаеме како треба со брзи чекори, затоа и денеска работиме за утре да има резултат. Не денеска не седиме. Ние работиме буквално 60 дена, уште 40 ке истечат од оваа техничка влада, и ние ке имаме буквално сознание, имаме добра програма, имаме програма која што ќе понуди брзи чекори и брзо решавање на одредени проблеми на граѓаните. Системски, бидејќи само на тој начин, ќе дојдеме нели до целта да овие граѓани бидат да имат и по-квалитетен живот и да бидат удостоени како граѓани на Македонија. На крај така, да видат дека некој се грижи за нив, а не дека се така, само бројка која што се сеќаваме најзе пред избори, да. Гласачка машина. Постојано, секојдневно, секојден ден од месецот, секојден ден од годината. Така да ќе бидеме присутни постојано и ќе бидеме во буквално полза и подршка на граѓаните во Македонија. Не било страшно да имаш министер како гостин во емисија. Ѓоко Велковски, министер за труд и социјална политика, ти благодарам на времето, на темелниот, содржајниот разговор. Посакувам среќа и успех и во преостанатите 40 денови и понатака, не знам какви се твоите лични планови, но и од јуни натака која ќе се променат работите во Македонија. Благодарам уште еднаш. Ти благодарам и во вече на гледачите. Фала ви ва што останавте со нас до самиот крај. Знам дека не зажаливте. Баш супер муабет направивме со министерот Велковски. И се што треба да знаете, веќе знаете. Следна средба, петок по 22:30. До тогаш стандардна процедура. Гледајте, слушајте, размислувајте, анализирајте и излекувајте собствени заклучоци. Добро нак Македонио. Главата горе.